Ви благодариме што ја преземавте книгата од бесплатната електронска библиотека Royal Lipru. Http Royal Lipru сите книги на авторот. Http Royal Lipru Outhort Golet Filip Хатамала истата книга во други формати. Http Royal Lipru Bogd Golet Filip Италијанска армија 19.401.943 Африкански театр военних действий Хатамала уживајте во читањето. Филип Джовет Италијанската армија. 1940-1943 година. Африкански театар на операција од авторот оваа книга немаше да биде возможна без помошта на многу луѓе кои ми ги дадоа потребните информации. Стивен Ендарју, Чарлз Батре, Нил Шампион, Майк Чапел, Пол Корниш, Дино Димасуо, Марк Диал, Дейвид Флечер, Стив Кидл, Дарко Паволвик, Глин Робертс и Полф, Волш. За помош при изборот на фотографии, морам да им се заблагодарам на Пиеро Крочијани, Джордж Форти, Алексеј Иванов, Марко Новарезе, Роберт Стедман и Рек Страј. Би сакал да изразам посебна благодарност до Найджел Томас за неговата огромна помош во составувањето на табелите со рангови, како и до Грофот Витети за неговото гостопримство. Исто така, би сакал да им се заблагодарам на Джеймс Берт, Марчело Равајоли и Гвидо Росиньоли за нивното трпение и подготвеност да го споделат своето обемно знаење во ова област со ентузијастичкиот хобист, генералниот гувернер на Либија, 1941-1943, и врховен командант на италијанските сили во Северна Африка, маршал Еторе Бастико, десно, за време на посетата на воздухопловната база Кастел Бенито. Маршалот Бастико носи бустина и тропска јакна. И двете се направени од висококвалитетен габардин. Неговиот воен чин е означен со 4 звезди на главата и 4 ленти на ракавот. На рамото јасно се гледа амблемот на единиците ардити извезени во злато со ликот на меч, архива на Франко Феста, голем дел од материјалот кој исто така е релевантен за темата на оваа книга е испуштен за да се избегне повторување бидејќи бил вклучен во првиот том од оваа серија, МА 340. Хеиталијан армија 1940-43, 1. Европа 1940-43, обезбедува описи и илустрации на континенталните униформи и лична опрема на војниците на Кралската армија. Вклучува табели со ознаки кои беа усвоени од армијата и МАВАСАН, основната структура на пешадиските, алпските и мобилните дивизии. Табели кои ги прикажуваат главните единици, учеството во кампањите, како и обоените дупки за копчиња на пешадиските дивизии кои служеле во Европа, вклучително и Русија. Кратка библиографија за целата серија ќе биде дадена во книгата Италијанска армија, 1943-1945 година. Паралелна војна на Италија до моментот кога влезе во Втората светска војна, Италијанската армија веќе 40 години континуирано се бореше во Африка. Целта на воената акција беше да се создаде империја, Еритреја, Либија, Италијанска Сомалија и, конечно, во 1936 година, Етиопија, Абисинија, беа освоени. До крајот на 1930-тите, Италија ја доби својата колонијална империја. Сега фашистичкиот режим на Бенито Мусолини можеше да изјави дека животниот простор за кој тој веруваше дека е потребен на нацијата е освоен. За создавање на империјата се потроши многу труд, но, објавата на војна на Велика Британија и Франција, која следеше на 10 јуни 1940 година, во време кога германскиот Вермахт се сметаше за непобедлив, изгледаше како да даде можност за дополнително проширување на своите граници. Во реалноста, италијанската армија наскоро беше принудена да оди во дефанзива во сите нејзини африкански поседи, а до крајот на 1941 година најголемиот дел од колонијалната империја беше за секогаш изгубена. Ерата на колонијалните империи беше практично осудена на пропаст, а во следните 20 години дојде до својот логичен крај. Но, Италија, последната од европските сили што се здоби со прекуокеански поседи, стана првата што ги загуби. Црните кошули и домородните војници го слават за земањето на тврдина во Британска Сомалија во август 1940 година. Наликувајки на сцена од прошетка во село, а не на епизода на модерно војување, оваа слика точно го доловува карактерот на оваа минлива кампања. Домородните аскари носат основна униформа од широки шорцеви и јакна и шарени турбани како покривки. Силата на напаѓачите мора да прикажала живописна слика. Тоа беше екзотична мешавина од домородни трупи кои јават камили и орди на нередовни трупи на дубат, со повремени прскања со тенкови, оклопни возила и полиција на мотоцикли. Рекс 3,
за да ги заштити своите африкански поседи, Италия несомнено мораше да одржува доволно сили таму, 15 дивизии во Либија и над 250.000 луѓе во Италијанска Источна Африка. Ова застрашувачка армија беше поддржана, на хартија, од моќни тенкови и воздушни сили и представуваше сериозна закана за британските позиции на Блискиот Исток, каде што персиските нафтени полиња и Суетскиот канал беа од огромно стратешко значење. Главните воени напори на Италија беа насочени кон Медитеранскиот и Северноафриканскиот регион и беа наречени паралелна војна. Ова значело дека додека германците ја граделе својата империја во Северна и Централна Европа, италијанците ја граделе својата империја во Јужна Европа и Африка. Мусолини го гледал регионот како зона на италијанско влијание меѓу силите на Оската, нарекувајќи го Средоземното море Маре Нострум, нашето море. Тој им постави задача на неговите вооружени сили да удрат врз Британската империја на Блискиот Исток. Пред се, планот беше да се заземат Египет и Суетскиот канал, што сериозно ќе ја искомплицира комуникацијата на Британија со нејзините азиски поседи и сојузници. Тогаш беше необходно да се нападне на исток со цел да се заземат персиските нафтени полиња. Мусолини имал намера да ја избарка британската кралска морнарица од Медитеранот користејќи сила од лесни брзи бродови и копнени бомбардери торпедо. За жал на Оската, Италија речи си веднаш, на крајот на 1940 година, се соочи со пораси во Грција и во Либија, а Германија мораше да интервенира во паралелната војна за да ги врати позициите што ги загуби сојузникот. Италијанска Источна Африка, 1940-1941 га Италијанската империја во Источна Африка ги вклучувала Еритреја, од 1896 година, Етиопија, од 1936 година, и Италијанска Сомалија, од 1925 година. Овие територии, наречени Италијанска Источна Африка, ИА, Африца Ориентате Италијана, биле ставени под контрола на вицекралот на Етиопија, војводата Д'Аоста. Тој владееше со Италијанска Африка со здрав разум и со многу повеќе хуманост од неговиот предходник. Војводата знаеше дека штом ќе биде објавена војна, неговите сили ќе бидат изолирани и нивниот пораз ќе биде само прашање на време. Група црни мотоциклисти на Италијанската Африканска полиција фотографирани по учеството во инвазијата на Британска Сомалија. Сите тие носат кафени кожни шлемови и униформи за мотоцикли, како и специјални паи појаси и торбички. Тројката е вооружена со популярната пушка Ма 1938 Беретта со преклопен бајонет. Германците беа толку импресионирани од оваа ефикасна мултирасна организација што дури ги испратија своите војници во центарот за обука на ПАИ, со намера да го искористат своето искуство за време на следните освојувачки кампањи на африканскиот континент. Силите на АОСТА во 1940 година броеле вкупно 256.000 луѓе, од кои 182.000 биле домородни сили, италијанците ги нарекувале автохтони, во оваа книга ќе го користиме терминот колонијални. Домородните единици се разликува многу по квалитет, од добро обучени батальони, зацврстени во предходните кампањи, до слабо обучени неправилни единици наречени бендови, банде. Најдобрите африкански трупи се бореа 5 години, од освојувањето на Етиопија во 1936 година, и веќе беа уморни од војна. Во исто време, единиците кои немале такво искуство побегнале речи си веднаш штом биле нападнати. Европските единици воиваја вклучија елитната дивизија Генадиери од Савој, Гранатиери ди Савоја, која беше една од најстарите единици на италијанската армија. На самото место беше формирана друга дивизија и беше именувана како Африка. Вклучуваше неколку легии црни кошули од фашистичката милиција, Мавасана, регрутирани од белите италијански колонисти. Остатокот од европските сили на АОСТА го сочинува формации од различни помошни единици, како што се карабинерите, Гуардија Фисцал, полицијата на Италијанската Африка, Полиција делла Африца Италијана, ПАИ и Морнарицата. АОСТА имаше многу малку модерна воена опрема на располагање, и покрај фактот што на почетокот на војната во регионот беа распоредени 22 средни тенкови. Тактички, италијанците беа целосно неподготвени за модерната војна во која наскоро требаше да учествуваат. Овие италијанци не ја сменија својата тактика 100 години, коментира еден британски офицер кој бил сведок на нивните војници како ја преминуваат реката Чуба за време на инвазијата на британски Судан во 1940 година. Првите италијански офанзиви доведоа до заземање на голем број мали британски пунктови. На 4 јули 1940 година, италијанските единици, кои броеле околу 8.000 луѓе, го зазеле суданскиот град Касала,
губејќи околу 500 војници и офицери. Италијанските сили овде се состоеле од две колониални бригади, 4 конјанички полкови, 18 тенкови и голема количина лесна артилерија. Во исто време, италијанците зазедоа помали британски гранични пунктови, Галабат во Судан и Мојале во Кенија. Сепак, понатамошната офанзива беше прекината. Така, италијанците изгубија златна можност да напредуваат во практично безпомошниот Судан, што можеше да им обезбеди јужна рута до Суетскиот канал. Преценувајќи ја големината на силите што им се спротивставија, тие ја напуштија Касала и, откако ја добија веста за катастрофата во Либија, се повлекува во Еритреја во јануари 1941 година. Инвазија на британска Сомалија на 4 август 1940 година, италијанците започнаа инвазија на британска Сомалија од Етиопија. Ова беше една од ретките успешни акции извршени од италијанската армија за време на Втората светска војна. Ова пуста и пуста територија, која им припаѓаше на британците, беше заземена од сили од речиси 35.000 луѓе. Од нив, 30.000 биле домородни војници, а 4.800 биле митрополитски, европски, војници. Белите единици вклучува еден батальон на дивизијата Савој Гренадиер, две единици на Мавасана, чета од средни тенкови Мапа 39, ескадрила лесни тенкови и две ескадрили преподобни оклопни возила. Пешадијата беше поддржана од голем број теренска артилерија од мал калибар. Распоред на битката на италијанските сили инвазија на британска Сомалија, август 1940 га колумна на генералот Бертолди 2 батальони на Маваса на 1 батальон на дивизијата Савој Гренадири 42, 58, 66, 62, 140 и 143 колониален батальон 4 сомалиски батальон 2 неправилни домородни банди колумна на генералот Десимон 20, 39, 49, 37, 64, 83, 38, 40 и 142 колониален батальон 1 група Дубати Пай Ганг Гроупи Пай Моторцит след сомпани колона на генералот Бертело 1 и 2 одред на Дубац на Камили, 2, 3, 4 и 6 група Дубати 101 и 102, колониален батальон, 3, крајбрежен батальон резервирај 4, 3, 9 и 10 колониални батальони 9 батери на колониална артилерија на Камили оклопни возила 1 чета на средни тенкови, 1 ескадрила лесни тенкови 2 ескадрили оклопни возила италијанците ги соборија малите сили на британскиот Комонвелт кој беа во колонијата. Меѓутоа, вториот успеал да се евакуира од Бербера пред напаѓачите да се појават таму целосно вооружени. Ова скромна кампања ги чинеше италијанците скапо. Тие претрпеа 2052 убиени и исчезнати наспроти 250 убиени од британците. Источна африканска кампања, 1941 га италијанската Источна Африка и војниците стационирани таму представува стратешка закана за Црвеното море. И бидејќи сега беше главниот поморски пат за Британија до Блискиот Исток, по виртуелното затворање на Медитеранот за трговскиот брод поради заканата од италијанската морнарица и воздухопловни сили, елиминирањето на оваа закана стана витална задача за Комонвелтот. Заземањето на Ива требало да биде извршено од сили на два фронта. Првиот фронт се разви од Судан на исток, во Еритреја, се состоеше од северните сили на генерал Плат, 4-та и 5-та индиска дивизија и суданските одбранбени сили. Потоа, од кениската страна, јужните сили под команда на генералот Канингам требаше да удрат на север во италијанска Сомалија. Тие ги вклучија 11-та и 12-та африканска дивизија, регрутирана од домородното население на Источна и Западна Африка, и прва јужноафриканска дивизија. Ним требало да им помогнат други, помали сили, британците, од Аден, и слободните французи, кои слетале во Порт Судан. Во исто време, царот Хајле Селасије, кој беше во екзил, мораше да влезе во својата татковина за да ги повика патриотите на оружје. Структура на дивизијата на фашистичката милиција, Мавасана, 1940 година два легии на црни кошули, секоја со три батальони, минофрлачка чета и артилериска батерија, артилериски полк Сапер батальон батальон за митралези против тенковска компанија 8.000 воени лица од сите чинови напредок на кампањата 19. јануари 1941 година силите на генералот Плат се преселиле од Касала и Галабат во Еритреја. 24. јануари, војниците на генералот Канингам тргнаа од Гариса и Бунаја премина границата во италијанска Сомалија на 29. јануари. 12-та африканска дивизија напредува на север по реката Чуба во Етиопија кон Адис Абеба.
11-та африканска дивизија продолжува да се движи североисточно долж брегот до главниот град на италијанска Сомалија, Могадишу. 1 февруари, 5-та индиска дивизија на Плат, под дводневна битка кај Акордат, ги поразува силите на генералот Фруша. Повеќето од италијанските единици се повлекуваат во Керен, планинска тврдина која командува со источните приоди кон стратешкото пристаниште Масала. 3 февруари, 27 март, битката кај Керен. Италијанскиот гарнизон броел околу 30.000 луѓе со 144 пиштоли. Најголемиот дел од пешадијата беа колониални батальони, но имаше и елитна дивизија, савојските гренадиери и батальон од алпски пушки, воркамба. Бранителите, кои заземаа добро утврдени позиции во планините, со неверојатна храброст и истрајност се спротивставија на нападите на 4-та и 5-та индиска дивизија од 3-12 февруари и 15-27 март. Кај италијанците, бројот на убиени и ранети достигна 3000. Напаѓачите загубија 500 луѓе убиени и 3229 ранети. Војводата од Аоста, врховен командант на италијанските сили во Ива, доделува награда на еден од своите војници. Аоста заработи голема почит во очите на британците за неговото спроведување на источноафриканската кампања во 1941 година и неговото лично водство на трупите за време на битката кај Амбаалаги во мај. По предавањето, тој е инсистирал неговите собствени трупи да ги отстранат минските полиња што ги поставиле пред да одат во заробеништво. Овој чин на витештво беше многу различен од вообичаените методи на војување. На оваа фотографија Аоста носи униформа на генерал на италијанското воздухопловство. Над лепенката на ракавот што укажува на воен чин има два знака. Тие сведочат за наградите добиени за вредната служба. Војникот кој ја добива наградата носи аден шлем. Джеймс Берт, 25 февруари. 11-та африканска дивизија на Канингам го окупира Могадишу, а потоа почнува да се движи на север во Етиопија. 7 март, 17 март, 11-та африканска дивизија се пресели во Джиджига, 774 милји за 17 дена. 16 март, британските сили од Аден слетуваат на пристаништето Бербера. 27 март, 11-та африканска дивизија го окупира Харар. 7 април, падот на Асмара, главниот град на Еритреја, на северните сили на Плате. 5 април, италијанците го евакуираат Адис Абеба, главниот град на Етиопија, кој е прогласен за отворен град. Останатите италијанци се разотидуваат на неколку планински утврдени точки. 6 април, 12-та африканска дивизија влегува во Адис Абеба. За време на маршот долг 1700 милји до овој град, таа практично не најде на отпор, губејќи само 500 мажи. 8 април, генералот Платја заробува Масава, веќе нема закана за поморските комуникации на сојузниците. Војниците на северната група заробија 40.000 италијанци, заробија 300 пиштоли и голема количина опрема. На 4-та индиска дивизија е наредено да се врати во западната пустина. 3-17 мај, битка за тврдината Амбаалаги, уловен е во движење со штипка од 5-та индиска дивизија, која оперира од Асмара, и 1-та јужноафриканска дивизија, која пристигна од Адис Абеба. По 18 дена тврдоглави борби, 7000 члени од гарнизон на тврдината капитулира. Последен што ја остави е војводата да Аоста. Британците му даваат чесни услови за предавање. До овој момент, бројот на затвореници заробени од британските трупи за време на кампањата достигна 230.000. Сепак, во редовите има уште 80.000 италијански војници, поделени во две групи од по 40.000. Едната група, под команда на генералот Газера, се наоѓа на југозапад од Етиопија, втората, генерал Нацист, на северозапад, и двајцата продолжија тврдоглаво да пружаат отпор. 22 мај, на југозапад, градот Содо се предава, заробен во движење со штипка од 11-та и 12-та африканска дивизија. 21 јуни, 15.000 италијанци капитулираат кај Джима. Тука се наоѓа штабот на генералот Газера, но самиот генерал се повлекува со мали сили. 3 јули, генералот Газера се предава, заедно со него капитулираат и остатоците од неговата група, само 7000 луѓе. Војниците на генерал нацистите останаа сами, заробени во планинско утврдување во Гондар, северно од езерото Тана, и обкружени од непријателски етиопски герилци. 28 септември, по 3-месечен отпор, гарнизонот на преминот Волчефит се предава. 3000 италијанци, вклучително 1500 домородни војници, се согласуваат со чесни услови за предавање на победничките кралски африкански фузилиери. 27 ноември,
генералот на ЦИ и неговите 23.500 војници го положија оружјето во Гондар, британските загуби изнесуваат 500 луѓе. Со ова завршува и италијанскиот отпор во Источна Африка и краткото постоење на Италијанската Источноафриканска империја. Либиска кампања 1940-1941 г. во првите недели по објавувањето војна на Велика Британија и Франција во јуни 1940 година, италијанските трупи во Либија претрпеа значителни загуби. На 28 јуни, почина маршалот Итало Балбо, енергичниот гувернер и врховен командант на трупите на колонијата. Неговиот авион беше соборен над пристаништето Тобрук од италијански противавионски оган. Него го замени маршалот Грацијани. Местното население го мразеше поради бруталноста со која го задушуваше во станието во раните 1930-ти. Грацијани успешно се борел против домородните племиња, но неговата способност како командант на војската во модерното војување не била толку очигледна. Во времето на влегувањето во војната, италијанците има големи сили во Северна Африка. Околу 236.000 мажи, 1811 пиштоли, 339 тенкови и 151 борбен авион. Со предавањето на Франција, стана возможно брзо да се префрли петта армија од границата на Триполитанија, западната провинција на Либија, со Тунис под француско владење до границата на Мармарики, источна Либија, со Египет и со тоа да се зајакне 10-та армија, која се спротивстави на британците таму. Поинаква слика прикажаа силите со кои располага генералот Вавел, чија што област на одговорност ги опфаќаше Египет, Палестина, Ирак, како и чување на границите со Виши Сирија. Во Египет беа само војниците на западната пустина на генералот О'Конор, кои броја околу 31.000 луѓе. Тоа беа главно единици на 4-та индиска и 7-ма оклопна дивизија. Италијанска Сомалија, лето 1940 година, наредник на сомалискиот одред на дубати, или бели турбани. Ова автохтона лесна пешадија заработи добра репутација за нивните перформанси во линиите на престрелки. Наредникот е облечен во лесна каки јакна и фута кошула. Турбанот е исто така обоен светло каки. Обоената врвка од свирче што виси на вратот укажува на неговиот воен чин. Појас со 4 торбички од австро-унгарски тип дојде во Италија во 1918 година, меѓу другите трофеи. Најверојатно е вооружен со австриска пушка Манличерма 1995. Марко Новарезе, Мусолини беше апсолутно уверен во успешниот исход на инвазијата. Во текот на летото имаше мали престрелки меѓу италијанските и британските патроли. Така двете страни си ги дознаа силните и слабите страни. И, на зголемениот бес на Мусолини, овие престрелки ги чинеа италијанците 3000 војници надвор од акција. Дуче, кој не ги разбираше воените работи, го побрза Грацијани да започне офанзива, одбивајки да ги земе предвид слабите обиди на маршалот да ја оправда својата неактивност. Грацијани, сепак, имал реални идеи за подготвеноста на неговите војски. Италијанската 5-та и 10-та армија беа целосно опремени на хартија, но во реалноста тие страдаа од бројни проблеми со инфраструктурата, опремата и залихите. Италијанците имаа сериозни потешкоти со транспортот и мобилноста, што беше предизвикано од недостиг на автомобили, а самата армија, која главно се состоеше од пешадија, практично беше лишена од поддршка од современите видови оружје. Недостигот на противтенковски и противвоздушни пушки, застарената теренска артилерија и техничките несовршености на италијанските тенкови сведочат за слабоста на италијанската армија. Притоа, не беше изграден ниту еден резервен складиште за гориво, муниција и резерви, што требаше да биде на располагање во таква ситуација. Проблемите со мобилноста и снабдувањето се надополнија со лошата состојба на камионите што ги поседува. Во ноември 1940 година, на пример, околу 2000 од 5140 италијански транспортни возила во Северна Африка биле неупотребливи. Овој фашистички офицер на милицијата, позирајки на влезот од неговиот шатор во Етиопија во 1941 година, носи бел или многу лесен каки ленен сахаријан со црни ленени ленти за рамо. Ако зумирате, можете да видите дека кокадата на тропскиот шлем од типот Индија има вкрстени мечеви на позадината на фасцијата. Ова укажува дека офицерот припаѓа на легијата Мавасана, регрутирана од белите колонисти на ИВА. Архива Витети, немаше практика на водење од фронтот меѓу високите команданти. Во исто време, снабдувањето со комуникацијска опрема беше недоволно. Затоа, контролата на единиците за време на битката се вршела главно преку античкиот систем на офицери за врска кои лично пренесувале наредби.
и покрај долгогодишното присуство во Либија, командата имаше малку разбирање за вистинските операции во пустината. Исто така, мора да се нагласи дека значителен број единици веќе се бореле неколку години предходно, во Етиопија или Шпанија, и војниците практично никогаш не биле дома. Тие беа крајно уморни и нема илузии за усогласеноста на нивната армија со современите европски стандарди. Конечно, на 13 септември 1940 година, по бројни одложувања и лажни стартови, италијанските сили започнаа срамежливо напредување. Структура на либиската дивизија, 1940 година два пешадиски полкови со по три батальони и по една противтенковска чета во секој артилериски полк сапер батальон 7400 воен персонал од сите чинови, вклучувајќи 900 европејци, пиштоли 24x65 мама, 12x75 мама, 12x100 мама противтенковски пиштоли 8x47 мама либиски формации, 1940-1941 година прва либиска дивизија, Генер, Сибила, 1 група, 8-ми, 9-ти и 10-ти либиски пешадиски батальони, втора група, 11-ти, 12-ти и 13-ти либиски пешадиски батальони, втора либиска дивизија, Генер, Пескатори, трета група, втори, 6-ми и 7-ми либиски пешадиски батальони, четврта група, 3-ти, 15-ти и 16-ти либиски пешадиски батальони. Покрај тоа, под секоја дивизија, колонијален артилериски полк, колонијален инженерски батальон, група малети 1-ви, 2-ти, 4-ти, 18-ти и 19-ти либиски пешадиски батальони, колонијална артилериска единица 1 чета на средни и 1 чета на лесни оклопни возила. Напредок на кампањата 1940 година 13-10 септември, започнуваше италијанската инвазија на Египет со повеќе од 4 дивизии, поддржани од 200 тенкови. 5-та и 10-та армија полека напредуваат приближно 65 милји во египетската територија против мал отпор. Дивизијата на 23 марзо, го зазема малиот град Сиди Барани, каде што, според нивната пропаганда, трамваите продолжија да работат како е обично. Грацијани одбива да напредува понатаму додека не добие засилување, не стигнува затоа што приоритети имаат армиите заглавени во Грција. Привремените кампови долж фронтот од 40 милји се зајакнати и претворени во тврдини. Распоред на битката на италијанската војска во Либија, декември 1940 г. 5-та армија, Генер, Гариболди, Икстело пешадиски дивизии Болоња, Савона, Сабрата 20 зграда пешадиски дивизии Павија, Бреша, Сирте група малети 23 корпус на Мавасана дивизија 23 март, 28 октомври втора либиска пешадиска дивизија 10-та армија, Генер, Берти, 21 корпус пешадиски дивизии Мармарика, Цирене 22 корпус пешадиска дивизија Катанзаро, дивизија Мавасана 3 јануари прва либиска пешадиска дивизија 9 декември 1940 година, 9 февруари 1941 година операција Компас. Генералот Вейвел, принуден да испрати војници на Крит, сепак добива 150 тенкови од Англија на крајот на септември. Тој планира да изврши ограничен напад врз италијанските кампови околу Сиди Барани. Крајната цел на оваа петдневна рација не е јасно дефинирана, па секој успех може да се развие понатаму. 90 декември, 4-та индиска дивизија ги напаѓа утврдените кампови во Нибејве и Тумар, како и во градот Сиди Барани. Во исто време, 7-ма оклопна дивизија врши надворешен напад од југ, преку пустината. Во овој спектакуларен и успешен напад, изолираните италијански логори паднаа во рацете на британците еден по друг, и покрај добрата подготовка, големите гарнизони, вкупно околу 60.000, и присуството на широки мински полиња дизајнирани да ги заштитат логорите од токму овој тип на напади. За жал за италијанците, офицер кој носел карти на овие полиња бил заробен од непријателот. Набргу по почетокот на нападот, станува очигледно дека големото растојание помеѓу утврдените точки не им дозволува да си помагаат. На овој начин, британските мобилни сили можат да ги концентрираат своите напори на секој поединечен напад. Важен фактор е присуството на британскиот тенк Матилда Макаи, кој е вооружен со 7-ми кралски тенковски полк. Овој тенк нема голема брзина и моќно оружје, но е заштитен со фронтален оклоп од 78 мама, што го прави практично неранлив. Иако италијанските теренски екипи често се бореа до последниот човек, овие жртви обично беа залудни. Групата на малети, составена од либиски единици,
покажува чуда на херојство во Нибеива, еден од тенкмени на седум од тенковски полк коментира, италијанците може би изгледаа слаби противници подоцна, но во Нибеива се бореа како пекол. За време на првиот тридневни борби, британците заробија 237 теренски пушки, 73 тенкови, зема 38.000 затвореници. Екипажот на противтенковски пиштол од 47 мама во многу изложена положба, чекајки британски напад. Сите војници, представници на елитниот корпус Берсаглиери, се облечени во сиво-зелени волнени униформи и тропски шлемови. Еден од шлемовите е украсен со пердувиот петел, познатиот символ на Берсаглиери. Освен тоа, опремата мора да вклучува и кожни хеланки, што укажува дека припаѓаат на единица за мотоцикли. Ивн Рамала 627, 11 декември, генералот Вейвел наредува 4-та индиска дивизија да се пресели во Источна Африка. Наскоро е заменет со 6-та австралиска дивизија. Вейл го претвора својот рација во целосна офанзива. 20 декември, последните италијански единици се протерани од Египет. 1941 година 1 јануари, 9 февруари, западните пустински сили, сега 13 корпус, продолжуваат да напредуваат и долж брегот, за земање на Бардија, Тобрук, Дерна и Бенгази на патот, како и на југозапад, 7-ма оклопна дивизија, преку судратот на Киренаика, централна либиска провинција до Бедафом. Таму се наоѓаат на 5 февруари, отсекувајки го патот на италијанците кои се повлекуваат по Вија Балбија. До 9 февруари, кога британците застанаа во Елагејл, тие напредува 500 милји, заробувајки 130.000 затвореници, вклучувајки 22 генерали, 845 теренски пиштоли и 380 тенкови. Самите британци изгубија околу 500 убиени, 1373 ранети и 56 исчезнати во текот на целата кампања. Околу 8.000 деморализирани италијански војници се повлекуваат во Триполитанија, каде набрзо добиваат засилување. Грацијан е отстранет од командата и започнува истрага за неговите активности. На негово место доаѓа генерал Гариболди. Италијанската армија во Северна Африка, 1941-1943 година. Со влегувањето на генералот, подоцна фелдмаршал, Ромел во кампањата во февруари 1941 година, улогата на италијанската армија во битката за Северна Африка требаше да се промени. И покрај нивната формална подчинетост на италијанската висока команда, која остана до декември 1941 година, германците, од денот на нивното пристигнување до конечниот пораз на оската во Тунис во мај 1943 година, доминираа, иако во однос на работната сила италијанците продолжија да држат водството. Директната команда на италијанските единици постепено премина на Ромел, прво само мобилните формации на 20 корпус, а потоа, целата армија. Покрај очигледната супериорност во нивото и квалитетот на германската опрема, премолчено беше препознаен и стажот на Африка Корпс во кадровската работа. Како и во сите други воени театри во кои мораше да се бори, италијанската армија страдаше особено од недостаток на мобилност и несоодветен систем на команда и контрола. Недостигот на возила ги направи италијанските пешадиски единици крајно статични, лишувајки ги од флексибилноста во распоредувањето што е толку необходна за време на воените операции во пустината. Италијанската висока команда, Commando Supremo, со манична упорност настојуваше да го зголеми бројот на војниците дури и со очигледната бескорисност на големите единици со бавно движење во Северна Африка. Во јули 1942 година, високата команда планираше да испрати дополнителни 67.000 пешадија до 150.000 војници кои веќе се во Северна Африка. Од друга страна, високата команда беше апсолутно во право што ги притисна германците, постојано, но без успех, да извршат операција за заземање на Малта во 1942 година. Аеродромите и поморската база на островот беа клучот за виталната рута преку Средоземно море. Кога британците ја прекина ова рута есента истата година, штетата ја почувствува двете армии, италијанската и германската. Вистински шок за италијанците беше катастрофалниот пораз во Либија од непријателските сили кои беа многу инфериорни по бројност, но супериорни по опрема, обука и контрола. Како и во Грција, тие веруваа во пропагандните изјави за неизбежноста на нацистичката победа. Сега, соочени со реалноста, многу италијански војници беа целосно разочарани. Чувството на инфериорност, и во однос на нивните непријатели и нивните германски сојузници, не ги остави до крајот на кампањата.
Писмото испратено дома от еден от войниците добро го доловува ова чувство. Се обидуваме да ја водиме војната како да е колониална војна во Африка. Но, ова е европска војна во Африка. Тоа се води со европско оружје против европски непријател. Ние му даваме толку малку значење кога ги градиме нашите камени тврдини и се опремуваме со таков луксус. Сега не се бориме со етиопијаните. Структура на моторизирана пешадиска дивизија, 1940 година два пешадиски полкови по два батальони, полкот берсалери два батальони, чета за поддршка и чета за мотоцикли, артилериски полк, батальон за митралези, сапер батальон, 10.500 воени лица од сите чинови, 168 лесни митралези, 90 тешки митралези, минофрлачи, 56 Х-45 мама минофрлачи, 12 Х-81 мама противтенковски пиштоли, 12 Х-47 мама пиштоли, 24 Х-75 мама, 12 Х-100 мама, 531 автомобил, 1170 камиони, 48 трактори, постар наредник, преден план, и војници од петот полк берсалери на дивизијата Кентауро Панцер до нивниот противтенковски пиштол Солотурно, 20 мама во позиција ископана во карпестата почва во Либија. Изгледа неодамна им беа дадени нови униформи. Тропските шлемови од моделот од 1935 година носат големи национални кокади во три бои, на кој е поставен месинг амблем на корпусот. Мал джеп на десната страна на кацигата содржи петелски пердуви. Заштитните очила од овој тип почна да се произведуваат за време на кампањата во Етиопија. Се разбира, личната храброст нема граници. Има многу снимени примери за херојството на италијанските војници, на кои често им се спротивставувал многу подобар вооружен непријател. Но, како и во сите армии, квалитетот на единицата во голема мера зависи од квалитетот на незиното водство. Во некои единици офицерите не ја ужива довербата на своите војници. Ова доверба можеше да се појави само со чувство на другарство засновано на заедничко надминување на опасностите и тешкотиите на воениот живот. Германците од Даг беа изненадени, например, што имаше разлики во оброците на храна меѓу италијанците. Полицајците јадеа подобро од нивните подредени и исто така има предност во дистрибуцијата на храна. Со подобро водство, италијанските единици се бореа подобро и нивната вештина за време на кампањата беше значително поголема и зголемен. Меѓутоа, командата на Африканскиот корпус тврдоглаво ги гледаше како војници од втор ред и им додели споредна улога. Ова имаше страшни последици и за моралот и за ефикасноста на италијанската армија. Како и на другите фронтови, перформансите на елитните единици како што се берсалери, тенкови и падобрански единици во битка ги импресионираа непријателите и сојузниците. Сепак, пешадиските единици, кои го сочинува најголемиот дел од армијата, ретко се искачува на ова ниво. Помалите единици, например, инженерско-јуришниот 31 батальон гластатори, беа неповторливи во битка. Овие мали единици, со офицери посветени сесрдно на нивната единица, беа подобро обучени и опремени од повеќето други италијански пешадиски единици. Оклопни и противтенковски единици за време на битките во Северна Африка, италијанската армија мораше да се справи со различни видови оружје. И додека британската и германската опрема се подобруваше, италијанската опрема остана иста, што значи дека се влошуваше на општата позадина. За време на борбените операции во пустински услови, тенковите и противтенковското оружје играат одлучувачка улога. Италијанските тенкови никогаш не биле еднакви дури и со најстарите британски модели, а да не ги спомнуваме американските тенкови Маза Грант и Ма-4 Шерман, кои почна да пристигнуваат во Африка во 1942 година. Трите главни италијански оклопни борбени возила беа ЦВА 33 ВДГ и МАПА, средните тенкови 39 и Ма-1340. Уште во раната фаза од борбите во Либија, танкетите и МАПА 39 ја покажаа својата целосна бескорисност, а набаргу повеќето од нив беа надвор од акција. Ма-1340 беа значително подобри, но сепак имаа многу недостатоци. Еден од нив беше слаб механички дел. Ромел еднаш организираше надпревар во стрелање меѓу 4 германски пазакви и 4 тенкови Ма-1340. Само еден италијански тенк пристигна на надпреварот, другите три се расипаа по пат. Во однос на неговото вооружување, пиштол 47 мама и дебелината на оклопот, на трупот, 25 мама, на куполата, 42 мама, тие не беа инфериорни во однос на оние лесни тенкови и тенкови од типот крузер што ги има британците во 1941 година. Сепак, големи проблеми беа предизвикани од недостатокот на комуникација и опрема,
само возилата на командантите на четите беа опремени со радиостаници. Откако влегува во битката, италијанските тенковски екипажи не можеа брзо да реагираат на брзо менувачката слика на битката. Дури ако зацртаната цел беше успешно постигната, компанијата беше принудена да чека по натамошни наредби пренесени од командниот резервуар со помош на сигнални знаменца пред да продолжи понатаму. Ова, како и лошата обука во борбена тактика, ги ставија екипажите на италијанските тенкови во крајно неповолна положба, и покрај големата храброст што тие често ја демонстрираа. За 2,5 години колку што траеше северноафриканската кампања, италијанците речиси не добија нови видови оружје. Исклучок беше самоодниот артилериски приклучок Семовенте 75-18, кој прв пат пристигна во Северна Африка на почетокот на 1942 година. Тоа беше одлично оружје, но имаше премалку возила од овој тип за да има какво било влијание врз целокупната слика. Тенковите Ма-1340 и нивната малку подобрена варијанта Ма-1441 продолжија да го формираат столбот на италијанската оклопна дивизија. Структура на моторизирана пешадиска дивизија во Северна Африка, 1942 година. Два моторизирани пешадиски полкови по два батальони тенковски батальон моторизиран артилериски полк моторизиран инженерски батальон моторизиран резервен полк 5932 воени лица од сите чинови 74 лесни митралези, 74 тешки митралези минофрлачи од 18 Х-81 мама против тенковски пиштоли 36 Х-47 мама против воздушни против тенковски пиштоли 12 Х-88 мама против воздушни пиштоли 54 Х-20 пиштоли 24 Х-75 мама 24 Х-100 мама тенковите од 52 ма екипаж на 75 мама против воздушен пиштол 75-46 модел 1934 година за време на битката во Либија. Војниците носат мешавина од тропски и континентални униформи. Натоварувачот носи тропски панталони и кошула. Неговата наметка е темнозелена волнена бустина. Сите останати носат тропски шлемови. Топџија, десно, носи темнозелена кошула. Униформата на војникот што седи од него лево е надополнета со кафена кожна шипка, модел 1891. Италијанците направија обиди да го користат овој пиштол за борба против тенкови, слично на смртоносниот германски пиштол од 88 мам. Сепак, мал успех беше постигнат. Музеј на резервуар 2072-4, италијанскиот противтенковски пиштол 47-32 од 47 мама беше развиен пред војната. На расстојание од 500 мама, тој беше способен да навлезе во оклоп со дебелина од 43 мама. Ова го направи бескорисно во борбата против Матилдас, фронтален оклоп, 78 мама. Во 1940-1941 година, и со влюбените, 65 мама, во 1942 година, само британските лесни тенкови и тенковите од типот крузер, чија максимална дебелина на оклопот достигна само 40 мама, беа ранливи на него. Сепак, новите американски тенкови Маза Грант и Ма-4 Шерман, кои почнаа да пристигнуваат во британските тенковски единици во 1942 година, има фронтален оклоп од 65 мама, страните беа заштитени со 50 мама, а куполата беше заштитена со оклоп од 75 мама. Сепак, италијанците мора да се задоволат со овој пиштол во текот на целата војна. Германците им дадоа на своите сојузници неколку од нивните пиштоли од 88 мама, кои има двојна намена и можеа да се користат и како противвоздушни и противтенковски пушки. Овие пиштоли паднаа, на пример, во една од четирите групи на прва моторизирана артилериска формација прикачена на дивизијата Бреша. Италијанците исто така ги користеа своите противвоздушни пушки од 75 мама за борба против копнени цели, но бројот на такви пушки и германски и италијански беше исклучително мал. Напредокот на кампањата, 1941-1943 година 1941 година Мусолини конечно ја прифаќа помошта понудена од Хитлер во форма на германски моторизирани формации, кои се дизајнирани да ги заштитат остатоците од италијанските поседи во Либија. Идејата е високоподвижни германски трупи, мали, но добро вооружени, да го формираат јадрото на сите сили на оската во Северна Африка. Италијанските трупи продолжуваат да бидат главниот фокус на работната сила на оската, а засилување треба да им биде испратено штом околностите дозволуваат.
Воздухопловниот корпус X на Луфтвафе, чија мисија е да ги заштити поморските конвои на Оската, се приклучува на борбите во регионот на Медитеранот. Британските сили, пак, беа сериозно ослабени со загубата на речиси три дивизии, кои беа префрлени во Грција, како и со повлекувањето на дотраените тенкови на 7 оклопна дивизија во задните бази. 12-14 февруари, првите единици на Африканскиот корпус, 5-та лесна дивизија, подоцна преименувана во 21-ва панцирска дивизија, пристигнуваат во Либија со генералот Ромел. По него, во текот на април, јуни, овде беше префрлена 15-та панцирска дивизија. Италијанските сили се представени со поразените и ослабени пешадиски дивизии Савона и Сабрата, како и моторизираните дивизии Бреша, Болоња и Павија, терминот моторизиран е главно произволен. Наскоро пристигнува дивизијата Ариете Панзер, опремена со тенковима 13-40. Генералот Гариболдија става под команда на Ромел. 31 март, 4 април. Само со 5-та лесна дивизија, Ромел ги напаѓа супериорните британски напредни сили, принудувајќи ги да се повлечат во Аџебабија. На 4 април влегува во Бенгази. Дивизиите Ариете и Бреша пристигнуваат да му помогнат. 11 април, 4 мај. Ромел, продолжувајќи ја својата непланирана офанзива, го блокира моќниот австралиски гарнизон во Тобрук. Обидите за напад се неуспешни и се придружени со големи загуби. Гарнизонот на Тобрук се снабдува со се што е потребно преку море. Британците планираат да изградат одбранбена линија кај Мерса Матрух. 15-17 јуни. Операција Батлеаксе. Британците ги напаѓаат позициите Халфа и Капуцо со цел да го ослободат Тобрук. Сепак, по првичниот успех, тие се принудени да се вратат додека Ромел започнува контранапад, надминувајќи ги британците во пустината. Голем број тенкови се уништени со оган од германски пиштоли од 88 мам. Вејл е заменет како врховен командант на силите на Блискиот исток од генералот Очинлек. Силите на британскиот Комонвелт, кои сега стануваат 8 армија под генералот Канингем, ја зајакнуваат својата сила во текот на летото. Во исто време, британските воздушни и поморски сили, кои оперираат од Малта, ги напаѓаат конвоите на Оската во Средоземното море. Панцерска дивизија Ариете, 15 август 1942 година, арена на бригаден генерал, тенк група Ариете 52 тенковски батальон 3 панцирска група Ница, тенковски батальон Берсаглиер, противвоздушни и противтенковски батерии, 132 тенковски полк 8, 9 и 10, тенковски батальон 8-ми полк Берсале, вториот мото батальон 5 и 12 моторизиран батальон 132 тенковски артилериски полк групи и пиштоли од 75 мама и група, пиштоли од 100 мама групи ФИВИ, Семовенте 75-18-2 противвоздушни дивизии, пиштоли од 20 мама 4 противтенковски батальон Сардински гренадири Сапер батальон 6500 воени лица од сите чинови 165 средни тенкови екипажот на средниот тенк Ма 1340 на тенковската дивизија Ариете позира за фотографија на оклопот на нивното возило. На страната на куполата се видливи тактички ознаки кои укажуваат на поврзаност со одредена компанија, боја, вод, број на вертикални ленти, како и број на возилото. Човекот подпрен на муцката на тенковски пиштол од 47 мм користи, како генералот Ромел, британски очила за газ маски како заштитни очила. Двата тенковска екипа носат црни кожни шлемови и јакни над сините тенкови комбинезони. Екипажот постави дел од својата опрема на предната плоча на резервоарот. Еден од овие артикли наликува на ранец кој бил издаден на единиците за пушки Алпски. Марко Новарезе, 2 декември. Германскиот фелдмаршал Кеселринг е потврден како врховен командант на Југот, под чија команда се префрлени сите германски и италијански сили во овој театар на воени операции. 18 ноември, 15 декември, операција Крстоносец, масивна британска офанзива имаше за цел да ги вовлече тенковите на Ромел во битката и да го ослободи Тобрук. Дивизијата Ариете, која, заедно со дивизијата Трст, беше консолидирана во 20 мобилниот корпус на генерал Гамбара, успешно го брани Бирел Губи од нападите на 7 оклопна дивизија, уништувајќи околу 50 тенкови во тој процес. Британскиот корпус ХХХ го зазема Сиди Резех, но веќе на 23 ноември се повлекува, откако претрпе големи загуби под нападите на 15-тиот и 21-от панцер, 90-та лесна дивизија и дивизијата Савона, кои беа дел од Африканскиот корпус, како и војниците 21 корпус на генерал Наварини, дивизии Павија, Бреша, Тренто и Болоња.
Тобрук беше ослободен на 7 декември, кога Ромел, по кървавата битка, беше принуден да се повлече на линията Газал, за да добие време, той я напуща Бреша в областта Солун Халфая, къде ще остана до 17 януари. На 15 декември, трупите на Оската мора да ги напущат своите позиции во Газала, танкери и берсалери во близина на средниот тенк Ма-1340. Четворицата офицери, во преден план, лево, припаѓаат на полкот Берса Глиери прикачен на Тенковската дивизија. Тие носат сахарски јакни. Двајца полицајци имаат ознаки поставени на црни ремени на рамо, додека барем еден од другите двајца, седнати лево, ги има овие ознаки на манжетните од ракавите, што беше поконзистентно со прописите, но беше исклучително ретко. Сите останати, освен медицинскиот службеник, во преден план, крајно десно, и двајцата берсалери кои стојат на оклопот на тенкот, најверојатно се членови на екипажот на тенкот. Танкерот кој стои до докторот е облечен во комбинезон и со обоена фластер на градите, што наликува на тактичките знаци кои обично се применуваат на одбранбените на италијанските тенкови. Сите останати носат туники во стилот на 1935 година и црни кожени јакни. Двајца имаат ознаки на помлади поручници или дипломирани студенти на ракавите. Наметките за сите оние што се прикажани на фотографијата се бисти од различни нијанси на каки. 1942 година 6 јануари, војниците на Оската се принудени да се повлечат во Триполитанија. Во исто време беа заробени околу 9000 германци и 23000 италијанци. Сепак, успесите на авиацијата и морнарицата на Оската овозможуваат и спорака на засилувања, вклучувајќи и италијански самоодни пушки САП. Истовремено се нанесува сериозна штета на сојузничките поморски комуникации. Покрај тоа, влегувањето на Јапонија во војната ја принудува британската команда да пренесе војници во Азискиот театар на операции. 22 јануари, војниците на Ромел се распоредени во панцирската армија во Африка, која вклучува 3 германски и 7 италијански дивизии. Истиот ден, 15-та и 21-ва панцирска дивизија, заедно со 20 мобилниот корпус, ариете, трсти сарабата, ја напаѓаат Ајбабија и ги истеруваат британците, кои претрпуваат големи загуби. Италијанската команда инсистира на запирање на офанзивата. Ромел ги игнорира нивните повици. 4 февруари, Ромел стигнува до линијата Газала Бир Хашеим. Италијанските XI-21 корпус ги здружуваат силите со 20 корпус под директна команда на Ромел и продолжуваат напред. Топджиите поставуваат заробен британски пиштол од 25 копчиња во нова одбранбена позиција. Таквото оружје беше високо ценето од трупите на Оската и се користеше против нивните поранешни собственици секогаш кога ќе се укажеше прилика. Екипажот носи грмушки од сиво-зелена или светло каки боја со или без штитници. Колекција на Роберт Стедман, 26 мај. Ромел ја напаѓа линијата Газал. На север, 21X корпус ги напаѓаат позициите на 1-ва јужноафриканска и 50-та британска дивизија. Во исто време, дивизиите Ариете и Трст од 20 корпус удираат заобиколувајќи го Бир Хашеим. Британците започнаа неуспешен контранапад против единиците на Ромел. Битката се одвива на мински полиња. Трст и Павија ги напаѓаат позициите на Найтбридж. На крајот британците се повлекле со големи загуби, оставајќи го Тобрук повторно изолиран. 21 јуни. Втората јужноафриканска дивизија го предава Тобрук. Дивизијата Литторио Панзер се приклучува на 20 Цорпс, истовремено пренесувајќи ги своите две самоодни вооружени групи во дивизијата 75-18 Ариете. 30 јуни, Очинлек ја има 8-та армија на линијата Ел Аламејн, само 60 милји западно од Александрија. Јули, и покрај фактот што неговите трупи беа развлечени и лишени од поддршка, а неговиот заден дел беше изложен на воздушни напади на сојузниците, Ромел сепак започна неколку неуспешни напади на линијата Ел Аламејн. Британците одговараат со локални контранапади. Август, Аучинлек е заменет како врховен командант од генерал Александар. Генералот Монтгомери е начело на 8-ма армија. 30 август, 2 септември, Ромел го напаѓа силно утврдениот гребен Аламејл Халфа на јужниот крај на линијата Ел Аламејн. 21X корпус проведуваат диверзивни напади на север. Во исто време, корпус од 20, Ариете, Литторио, Трст, како и неодамна пристигнатата Падобранска дивизија Фолгор, која заработи добра репутација уште од првите денови од учеството во непријателствата, ги напаѓа позициите на 7-ма оклопна дивизија. Сите напади не успеаја. Дивизијата Литторио претрпе големи загуби. 23 октомври, 4 ноември, битката кај Ел Аламејн.
силите на Оската, кој број 104.000 мажи, главно италијанци, 489 тенкови, од кои 259 италијански и 1219 пиштоли, 521 италијански, се нападнати, поделени на парчиња и вмешани во долга битка за трошење со силите на генералот Монтгомери, 195.000 луѓе со 1029 тенкови и 2311 пиштоли. На поделбите Тренто и Литорио помеѓу обсезите Бубрези и Митеирија се спротивставува ХХХ корпус, 9-ти австралиски, 51-ви дивизии на Хајленд, 2-ри новозеландски дивизии, Болоња, северно од гребенот Рувејсет, ги вклучува 1-ва јужноафриканска и 4-та индиска дивизија, Бреша, Фолгори Павија, јужно од линијата, со 13 корпус, Ариете и Трст се дел од мобилниот резерват на Оската, кога Ромел нареди повлекување, повеќето од италијанската пешадија, лишени од возила, се оставени на својата судбина. Уништени се Павија, Болоња, Бреша, Тренто и поголемиот дел од Фолгор. Ариете пропаѓа, борејки се со неспоредлива храброст, единиците Трст и Литорио летаат. Распоред на битката на италијанската војска во Ел Аламејн, октомври 1942 г. Икс корпус, генерал Јода, пешадиски дивизии Павија и Бреша, па добранска дивизија Фолгоре. Единици на корпус, 9-ти полк Берсаглија, 16-та артилериска група на корпус, дел од 8-ма артилериска група на армијата, 21 корпус, генерал Наварини, моторизирана пешадиска дивизија Тренто, пешадиска дивизија Болоња, единици на корпус, 7-ми полк Берсаглија, 24-та артилериска група на корпус, дел од 8-ма артилериска група на армијата, 20 корпус, генерал Де Стефанис, тенковски дивизија Ариете и Литорио. Моторизирана пешадиска дивизија Трст, единици на корпус, дел од 8-ма армиска артилериска група, 90-та инженерска чета, армиски резерват, пешадиска дивизија Джовани фашисти, млади фашисти, моторизирана пешадиска дивизија Пистоја, 80 ноември, операција Факел, 100.000 британски и американски војници слетуваат на алжирскиот и мароканскиот брег, ова води до предавање на силите на Виши Франција и отворање на нов, Западен фронт против Оската во Либија. Движењето на сојузничките сили во Тунис е одложено поради лошите временски услови. 13 декември, британската 8-ма армија, која патуваше 700 милји за 5 недели, следејќи ги силите на Оската на запад, се наоѓа себе си развлечена. Група италијански и германски војници го проверуваат заробениот британски Валентин Тенк, кој е позициониран во специјално ископан ров, нема видливи оштетувања, па може би станува збор за тенк од 7-миот или 4-тиот кралски тенковски полк, изгубен кога јужноафриканците го предале Тобрук во јуни 1942 година. Италијанците прикажуваат традиционална мешавина од различни видови униформи и покривки, вклучително и тропски шлем тип Индија и сиво-зелена кошула со светли каки панталони. Колекција на Роберт Стедман, Ромел разбира дека конечниот пораз е неизбежен, но мора да ги врзе сојузничките сили што е можно подолго. Тој ги повлекува своите преживеани единици на запад, во Тунис, каде што мора да добијат засилување и да се подготват за одбрана. Ромел се надева дека ако понатамошниот отпор е невозможен, неговите војници ќе бидат евакуирани на Сицилија. До почетокот на 1943 година, тенковската војска на фон Арним во Тунис броеше 65.000 мажи, од кои 18.000 беа италијанци. Крај на јануари, силите на Ромел, во кој беа вклучени остатоците од Африканскиот корпус, 15-та и 21-ва панцирска дивизија, 90-та и 164-та лесна дивизија, единиците Пистоја и Трст, како и новите дивизии на Специја и Специја, Джовани фашисти и дивизијата Кентауро, се борат во одбранбена битка, линијата Марет против трупите на 8-ма армија. 23 февруари, сите трупи беа консолидирани во 1-та италијанска армија, генерал Месе. Ромел ја презема командата на сите сили на Оската што действуваат во Северна Африка. Сега трупите кои действуваат овде се нарекуваат Армиска група Африка. 14-25 февруари. Битката кај Касерин. Арним и Ромел го напаѓаат американскиот ИИ корпус со 10-та и 21-ва панцирска дивизија и постигнуваат привремен успех. Американските загуби изнесуваат 7.000 луѓе и 345 единици воена опрема. Сојузничките резервни сили го запираат напредувањето на трупите на Оската. Генералот Патон ја презема командата на ИИ корпус, март, 6, додека италијанците и 90-та и 164-та лесна дивизија се соочуваат со Монтгомери на линијата Марет,
Ромел ги врти своите тенкови јужно кон Меденин во обид да ги отсече сојузниците од брегот. Меѓутоа, подсилен артилериски оган од втора новозеландска дивизија, нападот запре. Распоред на битката на италијанската војска во Тунис, јануари 1943 г. 20 зграда пешадиски дивизии Пистоја и специја моторизирана пешадиска дивизија Трст 21 корпус панцер дивизија Кентауро, во која беа вклучени и остатоците од дивизијата Ариете, пешадиска дивизија Човани фашисти 30 зграда пешадиска дивизија Суперга 50-та специјална бригада Империјал, составена од различни единици на други формации, МВСН, Берсалери, тенковска извидувачка група Лоди, 15-ти тенковски батальон, самоодни пушки и артилерија од дивизиите Кентауро и Суперга и ТН. 9 март, Ромел, чие здравје значително се влоши, за секогаш ја напушти Африка. 20 март, започнува нападот на трупите на 8 армија на линијата Марет. Главниот напад паѓа на позициите на дивизиите Пистола, Трст, Специја и Човани фашисти. Други, помали италијански единици ја сочинуваат групата Сахара, која вклучува 7 гранични батальони кои поминале специјална обука за операции во пустината. До 27 март, линијата беше прекината. Екипажот на оклопното возило АП-41 одмара по враќањето од извидничка патрола. Нивните униформи представуваат шарена слика. Наредникот, стои лево, носи заштитни очила на пустината, сахаријана и шорцеви. Двајцата извидници седнати во преден план носат германски чизми со зелени платнени горен дел, дизајнирани за пустината. Приватна колекција, април. Упорно борејки се, италијанската прва армија продолжува да држи поволни позиции во близина на Вадија Карита и Ефидавил. Во меѓувреме, силите на Оската се наоѓаат во се помал джеп во североисточен Тунис. 7 мај. Бизерте и Тунис беа земени. 13 мај. Предавање на сите сили на Оската во Тунис. Заробени се околу 250.000 војници. Со завршувањето на кампањата во Северна Африка, сојузниците се соочуваат со можност за инвазија на италијанскиот остров Сицилија. Екипажот на модел 1935 Фијат Ревелли 8 мама среден митралес пука во далечна цел во областа Ел Аламин на 29 октомври 1942 година. Тој му припаѓа на батальон за падобранци карабинери кој беше распореден во Африка во јули 1941 година. Двајцата војници носат светло како и памучна униформа. Натоварувачот носи завиткани шорцеви. Стрелецот како наметка носи бустина со визир, модел 1942. На појасот виси футрола со пиштол Берета, модел 1934 година, колекција на Роберт Стедман, униформа Источна Африка речиси од самиот почеток на војната, ива беше отсечена од метрополата, а со тоа и од какви било залихи на ново оружје, опрема и униформи. Откако старите униформи се истрошија, немаше надеж за нивна замена. Некои единици, како што се са војските гренадиер, сепак се обидоа да задржат одредена температурна облека во нивната облека. До почетокот на војната, сите офицери и подофицери во ИВА се предпоставува дека биле опремени со најновиот тип на сахарска јакна. Меѓутоа, само 50 од приватниците имале такви униформи. Продолжи да се користи униформата од стариот стил, вклучувајќи ја и тропската капа и белата ленена верзија на сахарија на која повремено се гледаше до крајот на непријателствата. Капутот беше широко распространет во текот на кампањата во 1941 година, особено меѓу црните кошули кои го сочинува мнозинството од белите италијански трупи. Широки долги тропски цветови, преживеани од етиопската кампања од 1935-1936 година, исто така беа видени до падот на Источна Африка. Во планинските региони на Источна Африка, каде температурите може да паднат доста ниски, се користеа потопли униформи, како што беше случајот за време на кампањата 1935-1936 година. Тие вклучуваа панталони од волна, дебел памук или сомотски во маслиново или каки боја. Фотографите ги снимиле последните италијански гарнизони како ја напуштаат тврдината во септември 1941 година, минувајки покрај британската почесна гарда. Во исто време, војниците покажуваат шарена мешавина од различни видови униформи. Невозможно е да се најдат двајца војници облечени подеднакво. Секој облечен според собствените можности и идеи за елеганција. Италијанската пешадија напредува во кратки рафали за време на пустинските борби во 1942 година. Сите носат тропски шлем од модел од 1935 година, кој изгледа архаично,
kako i razni tropski uniformi, pantaloni i šorcevi, čizmi i sandali. Službenikot so karabina preko ramenicite, vo centarot na fotografijata, е облечен во светлообоен сахариец со црни прерамки за рамо, забележливо различен од другите. Оружјето на војниците е исто така шарена мешавина од пушки и карабини каркано, како и лесни митралези бреда од моделот 1930 година. Северна Африка, италијанските војници почнаа да се борат во Северна Африка носејќи мешавина од тропски и континентални униформи. Оние единици кои веќе беа во Либија на почетокот на војната носеа тропски униформи. Единиците кои пристигнаа од Италија како засилувања во летото 1940 година носеа главно сиво-зелени континентални униформи во комбинација со тропски шлем од 1935 година. Тропска униформа на италијанската армија 1940-1943 година. Италијанската армија се бореше во Африка почнувајќи од последната четвртина на 19 век, во првите три децении на 20 век. Таа мораше да учествува во многу кампањи во Северна и Источна Африка. Како и сите други европски колониални сили, Италија разви тропски униформи прилагодени на африканските услови. Искуство стекнато за време на етиопската кампања од 1935-1936 година и борбите во Либија во 1920-тите и 1930-тите, овозможија да се направат подобрувања во неа. Италијанските војници кои беа во Либија и на почетокот на војната беа добро и соодветно облечени. Единиците кои пристигнале како засилувања во јуни 1940 година имале помалку среќа. Тропски туники, тропската униформа беше во основа слична по крој на континенталната или европската сиво-зелена волнена јакна. Сепак, тоа беше направено од лесна како ленена тканина. За прв пат стана широко распространета за време на етиопската кампања од 1935-1936 година. Имаше стоечка јака, четири џебови со клапи со копчиња, ремени за рамо и мазни манжетни со лажни ревери. Фотографиите покажуваат варијации во ситните детали како што се џебните клапи и обликот на јаката. Офицерската верзија на тропската униформа имаше исти изглед, но беше изработена од поквалитетна тканина. Екипажот на противвоздушниот пиштол Бреда 2065 во неподвижна положба, зајакнат со вреки со песок. Веднаш под слојот песок има карпа, што го прави купањето во исклучително тешка задача. Војниците, со голени до половината, веројатно носат шорцеви, како и челични шлемови во боја на песок од 1933 година. Колекција на Роберт Стедман, сахаријана популарен тип на униформа беше широката ленена јакна позната како сахаријана. Таа беше развиена врз основа на колониалната униформа од 1929 година, земајки го предвид искуството стекнато за време на операциите во Сахара. Сахаријана имаше два џебови за лепенка, со зголемен волумен, наградите и на подот и појасот со шиена тканина, кој беше прицврстен или со тока или со две копчиња. Најзабележителен детал беше јаремот, кој се претвори во клапи од џебовите наградите. Јаката е направена според примерот на јака за кошула. Може да се носи или отворена или закопчана на вратот. Манжетните беа прицврстени и со копчиња. Бојата варираше многу, од светло до сенфи или зеленикаво маслиново каки. Бидејќи униформите брзо изгледаа на сонце и од честото перење, најчеста беше светлата сенка. Офицерската сахаријана била од два вида, едната била произведена пред 1940 година, втората била од моделот од 1940 година, но и двата биле користени истовремено. Додека предходниот тип на јарем имаше три испакнатини на задната страна, моделот од 1940 година имаше само едно испакнување. Прерамките на стариот модел имаа црна основа и беа скратени со цевки, чија боја означуваше дека припаѓаат на одредена гранка на армијата, например, црвена за пешадија, жолта за артилерици или за офицери на колониални батальони, бојата на појасите што ги носеше дадениот поделба. Ознаките за рангирање пред 1940 година беа поставени на ремените на рамо и идентификувани со традиционални звезди, круни, итн. Наместо тоа, на униформите со модели од 1940 година, ознаките требаше да бидат на манжетните на ракавите. Сепак, всушност, многу полицајци се уште предпочитаа да ги стават на ремените на рамо. Ова беше попрактично бидејќи манжетните беа прицврстени со копчиња или дупчиња. Екипажот го подготвува своето извидно возило СПА-43 за патрола во пустината во областа Енфидавил во Тунис,
каде што италијанските дивизии направија една од нивните последни застанувања на почетокот на 1943 година. Екипажот носи два вида капи, со и без визири, Уффицио Сторицо делло Стато Маггиоре Есерцито, Сахарјана, намената за чини досие, практично не се разликуваше од офицерскиот модел од 1940 година во својот крој, туку беше направена од поевтина тканина. Иако се користеше доста широко, не се произведуваше во такви количини како камихото Сахарјано. Сахарјаната беше многу практична, елегантна и популярна облека. Дури и германците во Северна Африка понекогаш го позаимува од нивните италијански сојузници. Камичото Сахарјано, друг тип на Сахарјана беше кошулата туника Камичиото Сахарјано, која беше многу популярна меѓу ранки да тотека. Како Сацчарјана, Самициото Сацчарјано доаѓаше во две варианти. Првиот модел, произведен пред 1940 година, беше сошиен како туника. Шицот на градите беше прицврстен со три копчиња. Вториот модел, модел 1940, беше прицврстен по целата должина. Како Сахарјана, јаката беше сошиена како кошула, а манжетните на ракавите беа прицврстени со копчиња. Сепак, јаремот недостасуваше. Бидејќи овој тип на облека беше широко прицврстен, беше многу удобна и доби голема популярност, и покрај фактот што го носеа представници на сите гранки на италијанската армија, беше особено честа појава кај борците на елитните единици како што се берсалери или гластатори. Топли видови облека треба да се запомни дека температурата во пустината нагло паѓа позајди сонце и ноките можат да бидат екстремно студени. Варијантите на палтото од 1934 година, изработени од кафена или каки волна, беа исклучително ретки. Обично се користеле сиво-зелени мантили кои биле дел од континенталната униформа. Секогаш кога беше можно, други предмети од континентална униформа, како што се волнени джемпери и плетени капи, се користеа за заштита од студот ноќе. Јануари 1943 година еден пешадиски офицер издава нова униформа во Тунис, каде што трупите на оската го зајакнуваат својот туниски мост. Облечен е во сиво-зелена волнена палто, модел 1934 година, и тропска биста, модел 1942 година, на која е закачен амблемот на пешадиските единици. Рекстри, капи бустина покривот за глава за приватниците и наредниците беше обично бустина, представена со бројни опции, шлем со тропска јамна или челичен шлем од моделот од 1933. Тропскиот шлем имаше неколку варианти. Генералот Месе, лево, ја презеде командата на армијата Панцер Африка на 23 февруари 1943 година, преименувана во Италијанска прва армија, со што стана првиот италијански високо офицер што командуваше со италијанските и германските единици. Месе носи светло-сива офицерска униформа од корделино и панталони со две црни риги. На неговата биста со визир од моделот од 1942 година има генералска кокада во форма на златен орел, како и шеврон лево што покажува воен чин. Поручникот прикачен на штабот е облечен во темно-сива јакна и панталони. Неговата покривка е капа од 1934 година, библиотека Александар Торнбул, Велингтон, Нов Зеланд. Најраната од нив беше варијанта на стандардната сиво-зелена волнена покривка која беше дел од континенталната униформа. За неговото шиење се користеше ленена или памучна тканина во светло каки боја. Друга, неофицијална сорта што стана достапна за офицерите кон крајот на 1930-тите и се здоби со популярност на почетокот на африканската кампања, имаше тврд визир напред. Овој тип на бустина беше купен приватно од ранки да тотека. Следната сорта беше официјално наречена модел 1942, иако беше создадена и почна да влегува во трупите неколку години порано. Визирот на овој модел беше мек, а бојата представуваше различни нијанси на каки. Овој модел, пак, имаше свои варијации, кои, сепак, не беа многу различни од прототипот. Моделот од 1942 година бил опремен и со платнена наметка што го покривала вратот. Сепак, изгледа дека во повеќето случаи војниците не ја користеле оваа наметка. Сите модели на бустина носеа амблеми што ја означуваат нивната гранка на услуга и единица. Овие кокади може да се извезат или на сиво-зелена или на каки позадина. Офицерските обележија се наоѓаа на левата страна, како на сиво-зелениот модел. Ознаки и амблеми на Кралската армија и Кралските колониални сили, 25 јули 1940, 12 мај 1943 година. Амблеми на воените гранки,
броевите одговарат на броевите на илустрациите и бојата на рабовите. Генерален персонал, орел со круна, 27, златно-жолта. Пешадија, 9, скарлет. Берсалери, 10, малина. Оклопни сили, 19, црвено. Извидници на оклопни возила, не е прикажано на илустрацијата. Круна, вкрстени пиштоли, шипка со тенк во центарот, бела. Теренска артилерија, 18, жолто-портокалова. Саперс, 14, темно-црвена. Медицинска зграда, 12, светло-темно-црвена. Кралски колониални сили. Колониална пешадија, 15, 17, црвено. Гренадирите од Савој, 11, сини. Либиска пешадија, сомалиски арапски батальони и колониални батальони ИВА, 13, цевки од батальони со една или две бои. Либиска артилерија, 16, портокалова. Овие амблеми се прикажани во форма во која биле користени на ремените на рамениците и на ракавите на сахарјанецот. Амблемите на офицерските ремени беа извезени со златен конец. Бои, 1-7, генерали, официјали генерали. Плетенка со сребрена врвка со црвени рабови од тули. Ознаки извезени во златен конец на тула црвена основа. Сребрени орли, 6, 7, 8, 13, високи офицери, официјали супериори. Црни платнени ленти за рамо со цевки во боја што одговара на гранката на војската. Златен кабел околу границата. Златни ознаки извезени во злато на тула црвена основа, 8, 9, 11. Сребрен орел, 8, 14, 19, помлади офицери, официјали инфериори. Црни платнени ленти за рамо со цевки во боја што одговара на гранката на војската. Златно везени обележја, златна граница, 14, 16, црна звезда со златна раб, 19, 20, 23, високи подофицери, маресцијали. Црни платнени ленти за рамо со цевки во бојата што одговара на гранката на службата. Златен кабел со црни свилени диагонални ленти, 24-27, помлади подофицери, сергенфи. Црни платнени ленти за рамо со цевки во бојата што одговара на службата. Шеврони со златен кабел зашиени на двата ракави, 28-30, други рангови, мазни како и ремени за рамо. Капелари и постари војници, градуафи. Црвени волнени шеврони на сиво-зелена основа, сошиени на двата ракави. Приватните војници, фрупа, нема ознаки. 1. Примо Маресцијал Лодел Ла Империо, првиот маршал на империјата 2. Маресцијал Лодел Талија, маршал на Италија. 3. Генерале да армата, армиски генерал. 4. Генерале десигнато да армата, генерал на корпус, командант на армијата. 5. Генерале ди Цорпо да армата, генерал на корпус. 6. Генерале дивизионе, генерална дивизија, 7. Генерале ди бригата, бригаден генерал, 8. Солоннело Икс, полковник, командант на бригада, 9. Солоннело титоларе, вистински полковник, 10. Солоннело, полковник, 11. Тененте Солоннело Икс, полковник, полковник, 12. Тененте Солоннело, полковник, 13. Макгиоре, майор, 14. Примо Цапитано, постар капетан, 15. Цапитано, капетан, 16. Примо тененте, прв поручник, 17. Тененте, полковник, 18. Со тененте 19. Аспиранте, кандидат за унапредување во офицер, 20. Ајутанте ди Бавтаглија, помошник во битка, 21. Маресцијал Ло Макгиоре, главен наредник майор, 22. Маресцијал Ло Цапо, постар наредник майор, 23. Маресцијал Ло Ординарио Майор Егент, Макгиоре, постар наредник, 25. Сергенте Макгиоре, постар водник, 26. Сергенте, наредник, 27. Цапорале Макгиоре, постар водник, 28. Цапорале, телесно, 29. Солдатос Целто, постар војник, солдатоате, 30. Инвазија на Британска Сомалија, 1942-1. Јузбаши од 66-от, еритрејски, колониален батальон на 17-та колониална бригада. 2. Водач командант на единицата Дубат. 3. Сениорска црна мајца на 11-та легија 1. Овој ветеран од војната во Етиопија од 1935-1936 година, облечен во типична колониална војничка униформа, која од тогаш малку се променила. Как и ленената чуба јакна од 1929 година се носи со панталони, облоги и кафени кожени сандали.
неговиот висок филцот филци има батальонска боја, како и појасот на појасот, како и знамето. Табусот честопати беше покриен со капак во боја на каки, а ременот обично се носеше под задниот дел од главата, наместо под брадата. На предната страна има сребрена снајперска значка на која е прикажана пушка. Три сребрени звезди значат титула и узбаши. Рангирањето е означено и на крутите памучни шеврони прикачени на горниот дел од ракавите. Како батальонски обоен, тој го држи знамето на единицата во боја на батальонот извезено со бели римски број килксви, бројот на 66-от батальон. Пушката е стандарден модел Царцано модел 1891 со калибар од 6,5 мам, имаше среќа со оружје, пушките на многу домородни војници беа уште постари. 2. Овие така наречени бели турбани биле ефективни лесни пешадиски единици регрутирани од граничните сомалиски племиња. Нивната униформа се состоеше од наметка во боја на каки наречена фута. Воените чинови беа означени со жици со свирежи во различни бои. Зелената, како и во овој случај, значеше главен командант, црвено, началник и црно, заменик началник. Колонијалните трупи, а особено нивните неправилни единици, беа снабдувани главно со застарено или заробено оружје и опрема. Војнот прикажан овде е вооружен со заробена австриска пушка Mannlicher Ma-95, тој носи и заробен бандолиер. Буквите АОИ, Африца Ориентате Италијана, беа запалени во кундаците на сите такви пушки. 3. Овој постар црн кошула, кој бил дел од инвазивните сили, носи тропски шлем за ангажираниот персонал. На шлемот е месинган амблем на источноафриканската колонијална милиција, црните кошули. Топлината која владееше во пустината го принуди да ја соблече тропската униформа. Под него, сите членови на МВСН носеа црна памучна кошула. Униформата е надополнета со светли каки панталони и сиво-зелени намотки. Остатокот од опремата се состои од стандардни армиски примероци. Вклучува и колба што се користела за време на Етиопската војна од 1935-1936 година. Блацк Ширте вооружен со карабин Царцано Ма 1938 ТС со калибар 7,35 мам, истовремената употреба на пушки и карабини од два различни калибри додала главоболки на задните служби на италијанската армија. Либија, 1940-1941 година 1. Војник на 64 од артилериски полк на пешадиската дивизија Катанзаро 2. Мунтас од 3-тиот батальон на Лут од 4-та група од 2-ра либиска дивизија 3. Првиот шеф на одредот на 231. Легија на Мавасана дивизија 28 октомври 1. За време на првата пустинска кампања, италијанските артилерици кои се бореа против британците заработија репутација на храброст, ги поставува своите пушки на отворени позиции и многу често се бореа до последниот човек. Во битките од 9 до 11 декември 1940 година помеѓу Букбук и Солун, британците сериозно го претепаа Катанзаро. Остатоците од дивизијата беа одсечени од нивните трупи во Бардија, каде што се предадоа на 5 јануари. Дивизиски артилериски ловец носи тропска јакна дизајнирана во средината на 1930-тите. Го следи моделот на волнената јакна Континентал, но е изработена од каки лени нема постава. Јаката за спуштање има црвени и црни дупчиња за копчиња. Нивниот долен дел е покриен со црно парче материјал, пламен, со еден јазик, со жолта артилериска граница, на која е сребрена савојска звезда. Артилерецот носи тропски панталони со кафени кожни гами. Артилериците користеле црни гами со нивните континентални униформи. Тропскиот шлем носи тробојна национална кокада, на која е поставен месинган артилериски амблем со полкот број 64. Кожената лента е стандардна за артилери и моторизирани војници. Карабинот Ма 1938 ТС Царцано исто така беше стандардно оружје за стрелците. 2. Ова дивизија беше поразена од единиците на 4-та индиска дивизија и Матилдите од 7 од Кралски тенковски полк за време на одбраната на логорските позиции во Тумар на 70 декември 1940 година, служат како обележја шеврони. Црвената звезда означува 2 години поминати во воена служба. Црвената боја на неговиот појас покажува дека тој припаѓа на триот, либиски, батальон. Фестакија, под кој се носи бела капа од черепот, карактеристична за либискиот машки костум, е украсена со сина ремна од либиски единици. На фесот на тамблемот на колонијалната пешадија е звезда што покажува чин. На стандарден сиво-зелен кожен појас со два појаси за мечови, висат 4 кеси со касети наместо двете што се барат со прописите.
Ова навика беше широко распространета меѓу либиските војници. 3. Црната кошула со чин прв шеф на одредот, постар водник, е облечена во сиво-зелена волнена јакна, модел 1937 година и панталони. Оваа униформа беше широко распространета за време на либиската кампања меѓу војниците префрлени од Италија како засилување во летото 1940 година. На левиот ракав, над шевронот што покажува воен чин, е амблемот на дивизијата. Иако овие амблеми беа официјално укинати, многумина продолжија да ги носат. Неговиот тропски шлем е стандарден модел ма 1935 наменет за приватници. На предната страна е мал амблем на единиците Блацк Ширт со седиште во Италија. Личната опрема се состои од стандардни предмети, вклучувајќи сиво-зелен кожен појас со две торбички со касети. Вооружувањето се состои од стар карабин Царцано ма 1891 со калибар 6,5 мама и борбен нож висин од појас. Либија, 1941-1. Танкер на 132 од Тенковски полк на Тенковската дивизија Ариете 2. Генерална дивизија, командант на Пешадиската дивизија Сир 3. Мајор на 116, Пешадиски полк на Пешадиската дивизија Мармарика 1. Овој член на екипажот на тенкот Ма-1340 носи заштитна облека на италијанските тенковски сили, типична и за Европа и за Северна Африка. Се состои од црн кожен шлем очила, црна кожна јакна со двојни гради со бели метални војнички звезди на јаката. Под сакото има син ленен комбинезон. Подоцнежниот модел на комбинезони, развиен во 1941 година, се разликува од предходниот по тоа што има повеќе джебови и облоги на лактите и колената. Неговата опрема се состои од архаичен сиво-зелен кожен бандаш ма 1874-89 со три джебови и футрола што содржи полуавтоматски пиштол Берета калибар ма 1934-9 мам. 2. Командантот на дивизијата е облечен во офицерска тропска јакна по мерка. Поради високиот ранг на собственикот, тој е беспрекорно сошиен од висококвалитетна тканина. На јаката се дупчињата за копчиња на дивизијата Сирт. Оваа единица беше поразена од 6-та австралиска дивизија во Тобрук на 21 јануари 1941 година. Како и континенталната униформа, ознаките за рангот се поставени на долните ракави. Прерамките на рамо, изработени од сребрена врвка, се сотули црвена ивица и носат лик на орел и две звезди. Панталките се направени од истиот как и материјал како и јакната. Нема пруги, неговиот шлем е приватно направен од типот Аден. На него има слика на орел извезен во сребро на тули црвена позадина, символ на чинот генерал. Таквите тропски шлемови беа обично каки, но можеше да се најдат и други нијанси, дури речиси бели. 3. Ова дивизија, поразена во јануари 1941 година, беше пренесена во Либија на почетокот на војната. Мајорот носи тропска јамка, приватно направен шлем Индија, на раниот модел сахарска туника, која беше многу популарна меѓу војниците. Пред 1940 година, офицерот носи црни ремени за рамо. На ремените, под пешадискиот амблем, има ознаки, во случајов златна звезда. Самите ленти за рамо се обрабени со златна плетенка, што укажува на теренски офицер, и црвени цевки, символизирајќи ја пешадијата. Сиви габардински корделино панталони со црна двојна лента одвоена со црвени цевки ја трансформираат униформата во мешавина од тропски и колониални дизајни. Елегантната униформа на мајорот е надополнета со високи кафеави кожени офицерски чизми. Во раката држи италијански офицерски двоглед. Италијанска Источна Африка 1. Италијанска Африканска полициска гарда, Адис Абеба, Етиопија 2. Капетан на 10-тиот, Еритрејски, колониален батальон 3. Центурион на 10-тата легија Црни кошули, Пешадиска дивизија Африка, Адис Абеба, Етиопија 1. Овој мотоциклист носи кафеав кожен шлем со визир, над кој има мал златен амблем на пај. Месинг фасциите се прикачени директно на јаката на неговата сахарјана, наменета за обичниот персонал. На двата ракави се зашиени црвени шеврони што укажуваат на воен чин. Сина Егила, прикачена на едниот крај на копче и појас со меч го покажуваат неговиот тип на услуга. Лесните каки панталони се носат во комбинација со кафени кожни гами, кои се дизајнирани да ја заштитат под коленицата додека се вози мотор. Персоналот на ПАИ беше добро опремен. Речи си целата полиција била вооружена со автомат Беретта ма 1938, кој се сметал за многу добро оружје. Појас со торбички за кратки списанија со по 20 круга беше издаден само за персоналот на ПАИ. Списанијата се произведува во капацитети од 10,
20, 30 и 40 круга. 2. На сликата е прикажан италиански офицер на еден од родните батальони. Овие единици го сочинува мнозинството од војниците што Италија ги имаше во Источна Африка. Офицерот носи тропска капа, што, строго кажано, не беше дозволено на линијата на фронтот. Меѓутоа, во Источна Африка таквите правила ретко се почитува. Зелениот центар на кокадата покажува дека незиниот собственик е постојан офицер на овој батальон, не припаѓа на помошните служби и не е упатен во него од штабот. Тој носи појас во боја на батальон на тленен сахарец од пред 1940 година во светло каки боја. Ова практика беше вообичаена меѓу европските офицери на колонијалните единици. Појасот има иста боја како и рабовите на црните ремени за рамо. Прерамките на рамо го носат амблемот на воената гранка и ознаки. Капетанот има три звезди. Тропските гакички се варијација на континенталните. На стапалата се високи кафеави кожни теренски чизми со врвки на зглобот на глуждот. Сличен детал од облеката отсуствуваше на континенталните примероци. Полицајецот е вооружен со полуавтоматски пиштол модел 10. Ова е еден од најмалку познатите примери на италијанско мало оружје. 3. Пешадиската дивизија Африка беше формирана во италијанска Источна Африка главно од членовите на легиите на црните кошули. Центурионот, што одговараше на армиски капетан, е облечен во тропска јакна, панталони и бустина. Униформата е изработена од каки тканина. Сепак, секој од неговите елементи има своја сенка, малку поинаква од другите. Италијанската Источна Африка беше отсечена од копното речиси од првиот ден на војната. Залихите беа многу оскудни, па импровизацијата одигра голема улога. Полицаецот носи ознаки на ракавите на јакната. Ромпи три ленти златна плетенка. Амблемот на јазичето е стандарден мавасана, со златни фаски поставени на пламен од црна тканина. Офицерот бил вооружен со стар револвер од системот Твизенти, модел 1889 година. Домородните единици обично биле снабдувани со такво оружје, но недостатокот на опрема ги принудил европејците да земат слични антиквитети. Битка на Керен, февруари-март 1941 година 1. Војник од 11-от полк на дивизијата Савој Гренадиерс 2, Булукбаши 5-ти, Еритрејски, колониален батальон 3, Карпал на батальон за алпски пушки работна амба 1. Савојските Гренадиерс беа една од двете формации во Италијанска Источна Африка кои достигна големина на дивизија. Овој приватен носи тропска јакна. Јаката има сини отвори за копчиња со две бели ленти. Гранадирите ги има поголеми од вообичаено. Шевронот на ракавот со амблем на поделба на сина позадина веќе беше официјално откажан до тогаш. Под туниката се носи лесна каки памучна кошула. Околу вратот е црна вратоварска, што беше карактеристичен знак на савојскиот гренадиер. Панталоните се направени од лесен каки лен. На неговите стапала има кафеави кожени чизми, модел 1912 година, со траки. Тропскиот шлем на моделот од 1935 година е украсен со тробојна кокада, на која е прикачен амблемот на гранадиер кој прикажува запалена граната. Според стандардите на овој изолиран воен театар, дивизијата Гренадиер беше многу добро опремена. 2. Овој наредник продолжува гордо да го носи карираниот појас на петтиот батальон, иако многумина веќе се ослободија од него како непотребен товар. Неговата униформа е поедноставена верзија на униформата од почетокот на војната. Носи камичот тосат с чарјано. Дизајниран пред 1940 година, овој стил се носи над главата и се прицврстува со три копчиња на врвот. Ознаките за ранг се поставуваат на одстранливи шеврони. Табуск е заменет со поедноставна, а со тоа и помалку престижна бустина. Широките шорцеви ја комплетираат сликата. Наредникот оди бос, како што е навикнат да оди цел живот. Опремата ги вклучува само необходните работи. Појас со касети од моделот 1891 година за патрони за австриската пушка Манличер Ма 95. 3. Батальонот за алпски пушки Воркамба беше единствената единица во регионот што беше подложена на планинска обука. Ова е изненадувачки со оглед на локалниот пейзаж и фактот дека 5 години предходно, при освојувањето на Етиопија, беа распоредени голема сила италијански алпски престрелки. Единицата го добила своето име од областа каде што италијанците победиле во тој поход. Носи тропска јакна и панталони. На неговиот шлем има зелена помпом со пердуф од гавран, символот на алпските стрелци. Опремата вклучува специјална колба за алпски стрелци со зголемен волумен во споредба со обична колба. Флип байонет карабин е оригиналниот карканома 1891 6,5 мм,
а не модификацијата 9138 со калибар 735, Северна Африка, 1942 Г1, маринец од поморскиот батальон Сан Марко 2, постар капелар, 27, пешадиски полк, пешадиска дивизија Павија 3, војник од 31-от батальон Густатор 1, еден од батальоните на поморската дивизија Сан Марко стана дел од гарнизонот Тобрук по неговото заземање во јуни 1942 година, заработи репутација како отпорна единица. Овој маринец носи специјална униформа издадена на батальонот за служба во Северна Африка. Војникот носи челичен шлем ма 1933, на кој е испишан амблемот на маринскиот корпус, сидро со круна. Главната облека се состои од тропска морнарска кошула во боја на песок, со морнарска јака и шорцеви, како и платнени хеланки. Муницијата со неколку торбички беше развиена од англиски специјалисти, модел ма 1908, а потоа ја копира италијанците, кои почна да ја произведуваат специјално за поморските единици. Прекрасниот автомат Беретта ма 1938 пристигна во Сан Марко, очигледно во прилично големи количини. 2. Со падот на Тобрук во јуни, големо количество униформи и опрема што биле произведени во Велика Британија и други земји од британскиот Комонвелт паднале во рацете на италијанците. Многу италијански војници беа среќни што ја искористија шансата да ги надополнат недостатоците во собствените униформи. Исто така, познато е дека војниците на африканските корпус ги сметале британските униформи поудобни од германските. Овој војник од дивизија со долгогодишно искуство во пустинска војна носи британски аертек с кошула со италијански ознаки, британски каки шорцеви од тиково дрво и чизми од ковано железо направени од црна боја, кожа, само бустината, намотките, бандолиерот и колбата за вода се италијански. На левиот ракав од неговата кошула има значка уништувач на тенкови со бројот 1. Тоа значи дека тој учествувал во уништување на непријателски тенк. Тој е вооружен со карабин Царцано ма 1941 од 6,5 мам, во раката има граната Бреда ма 1935. Сите три типа италијански гранати беа обоени во црвено. Тие беа наречени црвени ѓаволи. Тие имаа репутација дека се несигурни и немаат доволно експлозивна моќ. Сместена на самиот раб на јужното крило на силите на Оската, дивизијата Павија беше отсечена од главната група. Таа, практично лишена од транспорт, немаше шанси да се повлече по поразот од Ел Аламеин. 3. Батальон 31. Гуастатори, Асаулт Саперс, беше елитна единица специјално обучена да изведува операции за поставување мини и расчистување под непријателски оган. Овој војник носи челичен шлем ма 1933 во боја на песок со црни ознаки на гластатори. Амблемот гластатори е зашиен и на левиот ракав на камичото сахарјано од раниот примерок, меч и пламен рудник на зелена позадина. На јаката има дупчиња за копчиња од пламен. Ленените каки панталони во светла нијанса се комбинираат со обични облоги и чизми. Овој војник ја носи својата опрема во торба за газ маска, модел 1933. Зад рамениците има карабин Царцано ма 1938 од калибар 7,35 мм, а во раката држи борбен нож. Со помош на таков нож, гвастаторите пронашле мини при нападот на Тобрук. Битка на Ел Аламеин, октомври-ноември 1942 година 1. Втор поручник на 21 од моторизиран артилериски полк на моторизираната дивизија Трст 2. Постар наредник на 7, полк Берсале на моторизираната дивизија Тренто 3. Наредник на Падобранската дивизија Фолгоре 1. Ова второпоручничка униформа е удобна и практична. Многу италијански офицери во Северна Африка носеа слични униформи. Бустин, модел 1942 година, со визирот ткаенина. Овој модел постоел во многу варијации и станал широко распространет за време на последните фази од пустинската војна. Офицерскиот сахарски модел од 1940 година има црни ленти на рамо на кој е зашиен артилерискиот амблем и ознаки. Жолтата ивица, исто така, покажува дека офицерот припаѓа на артилеријата. На десниот ракав на јакната има сребрена значка за рана. Сребрената боја значи дека раната е примена во воена служба, црвената фластер означува рана добиена за време на одбрана на националните интереси. Јаката има сини отвори за копчиња за моторизирани делови. На нив се поставени пламени копчиња со жолти артилериски цевки. Многу италијански војници сметаа дека кожните сандали, носени со или без чорапи, се поудобни од чизмите. Тој е вооружен со омиленото оружје на италијанските офицери,
полуавтоматски пиштол Беретама 1934 од калибар 9 мм, дивизијата Трст формираше подвижна резерва на трупите на Оската и се наоѓаше на северниот дел од линијата Ел Ламејна. По битката, остатоците од дивизијата можеа да се повлечат во добар ред. Тие продолжија да се борат на линијата Марет во Тунис во март 1943 година. 2. Првиот водник на овој познат лесен пешадиски корпус носи на својот тропски шлем прекрасен столб од пердувиот петел, символот на берсалерите. Слични столбови, исто така, понекогаш беа прикачени на челични шлемови. Рашireното камичото сахарјано од вториот тип има зашиени дупчиња за копчиња во форма на двојни темноцрвени пламени. На двата ракави има жолти шеврони што укажуваат на воен чин. Посебен модел дизајниран за берсаглиери е представен со двојни торбички направени од кафена кожа. Тие се покомпактни од конвенционалните примероци. Остатокот од опремата е типичен за италијанската армија. Вообичаеното оружје за овие мобилни трупи беше карабинот Царцанома 1891-38 од 7,35 мама со преклопен бајонет. Во Ел Аламејн, Тренто се бореше јужно од Кидни Рич против пешадиските напади од британскиот 30-ти корпус. Беше речиси целосно уништен. 3. Малата елитна дивизија Фолгор била префрлена по море во Северна Африка во јули 1942 година, кога италијанската команда ја напуштила инвазијата на Малта. Дивизијата храбро се бореше, како редовна пешадиска единица, кај Ел Аламејн. Таму, јужно од низините на Мунасип, беше тешко погодено од трупите на британскиот 13 корпус. Наредникот прикажан на сликата носи специјална подобранска униформа за Северна Африка. Вклучува шлемма 1938 и јакна без јака во стилот на Сахара од 1941. Светлосините дупчиња за копчиња на подобранските трупи имаат амблем на меч и стилизирано крило над звезда. Широките панталони се сместени во високи црни кожни скокачки чизми со гумени дьонови. Кесичките се исто така дизајнирани специјално за скокачи со падобран. Изработени се од светло как и платно. Забележлива е разликата помеѓу горните и долните, гранати, джебови. Некои падобранци на Фолгоре, кога немаше ништо попогодно, ја носеа својата опрема во вреки со врвки. Тој е вооружен со одличен автомат Береттама 1938. Овој лесен модел со компензатор на муцката и без бајонет беше најчест. Тунис, 1942-1943 година 1. Приватен 91. Пешадиски полк, Суперга Јуришна дивизија 2. Сениорска црна мајца на дивизијата Джовани Фашиста 3. Поручник на XT полк Ардити како дел од единицата Камионетисти 1. Во распоредот на италијанската армија, Суперга беше наведена како јуришно копнена дивизија. Таа се подготвуваше да учествува во инвазијата на Малта, но наместо тоа, таа беше испратена во Африка како засилување, што никој не го очекуваше таму. Се бореше како обична пешадиска дивизија. Како и многу други војници кои пристигнуваат од Италија во тоа време, тој ја носи стандардната континентална униформа. До крајот на кампањата, само неколку успеаја да ги сменат униформите во тропски. Но, многумина беа благодарни за нивната топла волнена облека кога се најдоа меѓу ридовите на Тунис во зима. Единствениот детал за белешка е капакот што го покрива шлемот на приватникот. Слични корици беа направени од парчиња маскирна ткаенина исечени од шатори. Како член на екипажот на тешкиот Митралес Ма 1937-8 Мама Бреда, тој е вооружен и со пиштол Ма 1934, чија футрола виси на сиво-зелен кожен појас. Митралезот модел 1937 имаше некои необични карактеристики, но сепак беше најсигурен меѓу разнобојниот избор на италијански митралези. 2. Овој постар војник на Црноморето ја представува дивизијата Джовани Фашисти која се борела во Северна Африка и Тунис. Меѓу другото, таа учествуваше во одбраната на линијата Марет од напаѓачките елементи на британската 8-ма армија во март 1943 година. Во битка, војниците на дивизијата го носеа или тропски шлем како навлака. Во поделбата никогаш не биле користени челични шлемови. Јакната е вториот модел на камичот Тосац Чарјано. Црвени пламени копчиња со два јазика со жолти рабови беа користени само во поделбата Джовани Фашисти. Опремата на војникот не се разликува од нормалната. Тој ги носи своите лични работи во лесна платнена тактичка торба. Оружјето е пушкама 1938 калибар 7,35 мм, 3, X полкот Ардити,
Храбри е формиран во 1942 година како специјална подобранска единица дизајнирана да врши диверзантски операции зад непријателските линии. По интензивната обука, дел од полкот е префрлен во Тунис. Единицата беше опремена со камиони с Па-43 Сахара прилагодени за операции во пустината, па од тука и името сатионетисти, лесни камиони. Возилата биле опремени со топови од 20 мама и неколку митралези. Единицата ја изврши истата мисија како и британската Long Range Desert Group, или САС, и постигна одреден успех во тоа. Униформата на војниците на оваа единица беше многу разновидна. Поручникот носи сиво-зелена беретка, јакна во стилот на Сахари без јака и широки панталони со падобран. Наградите во близина на деколтето се зашиени отвори за копчиња од сини пламени, символот на XT од полкардити. На левиот ракав има амблем на ардити и значка со падобран. На манжетните на ракавите се ставаат ознаки како што налагаат прописите. Поручникот е добро вооружен, има беретама 1938, пиштолма 1934 и борбен кама. Наградите има германски двоглед. Капетанот на транспортниот кор кој ги проучува картите на персоналот е облечен во сахаријана со црни ремени на рамо. Овој агол ви овозможува јасно да го видите синиот раб, чија боја ја означува гранката на војската, како и три звезди што укажуваат на воениот чин, кои се наоѓаат под амблемот на транспортните трупи. Наместо обични панталони, тој носи каки панталони со праволиниски крој со манжетни. Музеј на резервуар 5840-84, тропски шлемови тропскиот шлем, наменет за приватници и наредници, бил направен од плута и покриен со платно во светло каки боја. Имаше прилично висока круна со отвор за вентилација на врвот покриен со метален капак и мали отвори за вентилација од двете страни. На десната страна имаше мал джеп во кој беа прицврстени пердувите на петелот Берсаглиери. Амблемот што ја означува гранката на службата и единицата се наоѓаше на предната страна. Во повеќето случаи, тој беше направен од месинки прицврстен на позадината на кокада, која имаше национални италијански бои. Во некои случаи, амблемот го цртале самите војници користејќи матрица или дури и со рака. Војниците исто така сакале да ги украсуваат своите шлемови со разни надписи, како што се нивните имиња или список на битки во кои учествувале. Побожните воени лица имале уште една навика, на своите шлемови закачувале разни верски символи. Најексцентричните војници дури ги украсува своите шлемови со амблеми заробени од сојузничките трупи, како резултат на што нивната покривка беше буквално расфрлана со такви талисмани. Сите овие неофицијални одликувања, нормално, не беа одобрени од офицерите, но кон нив се однесува доста толерантно, до одреден степен. Офицерски тропски шлемови постоеле во три различни верзии. Еден од нив бил сличен на шлемот на ангажираниот персонал, но веројатно бил направен од поквалитетни материјали. Останатите две се произведени приватно. Така наречената верзија Индија беше покомпактен пример на сончев шлем што често се наоѓа кај британските колонијални службеници во Индија. Главно се користеше во раните фази на војната во Северна и Источна Африка. Верзијата, позната како Аден, беше масивна кацига со задебелени рабови. Незината порамна круна имаше дупка за вентилација на врвот, покриена со метален капак. Шлемовите од овој тип беа произведени во широк спектар на бои. Имаше светло кафеави, светло каки и белузлави примероци. Челични шлемови. Челичниот шлем од 1933 година беше широко распространет во Северна Африка. Може да биде или оригиналната сиво-зелена боја или песок. Во Тунис, каде теренот беше поплоден и пошумен, некои војници ги покрива своите шлемови со камуфлажни навлаки. Овие навлаки можеа да се направат или од бура или од шаторски материјал од 1929 година, кој беше камуфлажен или во боја на песок. Офицерски капи како и континенталниот модел, тропската верзија на капачето ја носеа полицајците главно во задниот дел. Обично се правеше од светло обоен каки материјал и имаше кафеав кожен визир и ремен. Галоните со златна плетенка што се протегаа по должината на лентата и служеа како обележја беа исти како оние на континенталната капа. Помеѓу овие ленти беа видливи ленти од материјал во боја на каки. Офицерите на италијанската колонијална армија можеа да носат капа со амблем, чиј центар беше обоен или зелено или црвено. Во исто време, црвената боја значеше припадност на помошните трупи и службите на штабот, а зелената боја значеше припадност на колонијалните батальони. Меѓутоа, тука може да настане збунетост, бидејќи прописите со кои се регулира употребата на овие бои се сменија неколку пати од 1927 година. Едно време,
Црвено носеа полицајците кои служеа во ИВА, а зелената кај оние што служеа во Либија. Подполковник Фихтер, раководител на топографскиот и картографскиот одел на италијанската армија во Северна Африка, 1941 година, на оваа позиција дошол од дивизиското артилериско училиште. За тоа сведочи амблемот на тропскиот шлем од типот Индија, како и црните ленти за рамо со жолти рабови. Интересно е да се забележи дека на неговата тропска туника, забележете дека ова не е сахарјана, тој носи ремени на рамо, а не риги на ракавите. Архива на Франко Феста, панталони и шорцеви. Најзастапен тип на панталони во Африка биле панталоните, направени од светло каки лен, со подколеници покриени со сиво-зелени волнени облоги. Беа користени и лесни каки панталони кои допираа до телињата, слични по крој на континенталните сиво-зелени, но беа многу поретки. Полицајците носеа ленени панталони од каки без цевки на страничните шевови, некои носеа и корделино панталони, кои беа дел од континенталната униформа. Изработени се од светло сиво-зелен габардин, со цевководи на страните, а се носеле со тропска јакна и капа. Каки ленени шорцеви со светла боја беа широко распространети. И покрај фактот дека таквите шорцеви се произведува во големи количини, имаше и домашни, кои војниците ги пренаменија од обични панталони. Недостигот од тропска облека доведе и до употреба на британски униформи, кои паднаа во рацете на италијанците по падот на Тобрук. По ова, шорцевите во британски стил, кои беа направени од светло обоен каки тиково, станаа широко распространети меѓу италијанците. Во Африка се користеле кафени кожни гами, слични на континенталните примери, кои биле црни. Уникатен беше типот што го носеше персоналот на ПАИ. Чевли обувките за обичните војници беа обично кафени кожени чизми, варијанта на моделот на фалсификувани чизми од 1912 година кои беа дел од континенталната униформа. Покрај тоа, речи си е сигурно дека војниците во ИВА продолжиле да ги користат високите чизми кои биле вклучени во униформата за време на кампањата 1935-1936 година, бидејќи недоволното снабдување ги принудило да прибегнуваат кон застарени модели. Офицерските чизми изработени од кафена кожа исто така имаа различни опции. Стандарден модел со широк врв и модел со врвка на зглобот на глуждот. Се споменува и модел со патент зашиен во задниот дел. Се користеа и кафени кожени сандали, со или без чорапи, слични на оние што ги носеа колониалните војници. Некои офицери и војници користеа лесни и удобни платнени гимнастички чевли, кои беа вклучени во нивните униформи за физичка обука, како секојдневни обувки. Ознаки за рангирање на тропска униформа. Главните ознаки се дадени во книгата Италијанска армија, 1940-1943 година. Европски театар на операции. Ознаките на подофицерите имаа форма на ленти што беа прикачени на ракавите на сахарјана, како и секоја варијанта на континенталната униформа, во пределот на рамото. Полицајците ги носеа своите обележија на манжетните на нивните тропски јакни. До 1940 година, офицерските ознаки на сахариецот беа поставени на црни ленти за рамо. По 1940 година, ознаките требаше да се поместат, според прописите, на манжетните на ракавите на истата сахарјана, но во пракса многу полицајци продолжија да носат црни ремени за рамо. Другите ознаки на тропската униформа беа во суштина исти како и на континенталната униформа. Разнобојните дупки за копчиња укажуваат на членство во одредена поделба, види подолу. На почетокот на војната, дивизиските шеврони беа зашиени на левиот ракав во близина на рамото, како на континенталната униформа. Тропска опрема имаше само неколку видови опрема што беа произведени специјално за сервисирање во Африка. Тие вклучува многу опции за заштитни очила за операции во пустината. Покрај тоа, постоеше верзија на шаторот во 1929 година во боја на песок. Сепак, тој беше редок. Почеста опција беше шатор направен од маскирна тканина. Другата опрема беше слична на континенталната опрема. Дивизија Човани фашисти. Ова беше единствена единица формирана за северноафриканската кампања од членови на една фашистичка младинска организација. Волонтерите беа регрутирани од ИМЛ, Гиовенту Италијана дел Литорија, италијански најавувач млади. Нивната возраст се движеше од 17 до 21 година. Поради екстремната младост на војниците од оваа дивизија, таа била позната и како момците на Мусолини. Дивизијата Човани фашисти, млади фашисти, се бореше напорно од денот кога пристигна во Северна Африка во 1941 година до крајот на непријателствата во Тунис во 1943 година.
незините војници заработија репутација за храброст, персоналот на дивизијата носеше стандардни тропски униформи, наметката за глава беше црн фес од филц, кој го носеа и црните кошули или тропски шлем. Никогаш не биле користени челични шлемови. На 27 мај 1942 година, дивизијата официјално беше преименувана во Тенковска дивизија, иако незиниот состав воопшто не се промени. Неговите главни единици во тоа време беа полкот Джовани фашисти, ИИ батальони, меѓу кои беа дистрибуирани поранешниот ИИ батальон, противвоздушните и противтенковските компании, 136 артилериски полк, една група пиштоли 65-17, 75-27 и 117, базирани на камиони, водооклопни возила конјаница од Ница. Падобранците од дивизијата Фолгор што излегуа од копното носат само шорцеви и тропски шлемови. Нивната припадност на воздухопловна единица може да се утврди само со нивните високи чизми со падобрани специјалните воздушни торбички, кои имаат джебови за гранати зашиени на врвот на джебовите на списанието. Повеќето од нив се вооружени со пушки каркано од моделот 1891 година или карабини 9138 со преклопен бајонети, а еден, лево, е вооружен со митралез Береттама 1938. Приватна колекција, трофејна униформа. Недостигот на тропски униформи беше голем проблем и за италијанците и за германците. Главните магазини на италијанската армија со тропски униформи паднаа во рацете на британците по падот на Бенгази во февруари 1941 година, опрема за нивните војници во Северна Африка. Ситуацијата се промени со падот на Тобрук во јуни 1942 година, кога беа заробени големи магазини со униформи за армиите на британскиот Комонвелт. Целата облека во овие магазини веднаш била дистрибуирана, а иако германците го презеле лавовскиот дел, италијанците добиле доволно кошули, шорцеви и чизми за да опремат голем број војници. Офицери војници на обновениот 31. батальон густатори, нападни саперси, ги проверуваат напуштените јужноафрикански ровови во близина на Тобрук. Тие беа првата единица што влегуа во тврдината во јуни 1942 година. Офицерот, кој држи пиштол во раката, е облечен во сахаријана, речи си бела од сонцето. Црните ленти за рамо имаат темно-црвена ивица, што укажува дека припаѓаат на инженерскиот кур. Можете да видите шеврон на левиот ракав, на него треба да биде прикажан посебен амблем на гвастатори, меч и пламен мина на зелена позадина. Сите на сликата, вклучително и офицерот, носат каки шорцеви, приватни во комбинација со кошули со кратки ракави во иста боја, сиво-зелени гами и челични шлемови. Архива Витети, еден ветеран од битката кај Ел Аламејн забележал дека кога се гледа од воздух, изгледало како една британска војска да брка друга британска војска низ пустината. Во друга прилика, еден италијански офицер му рекол на заробениот британски офицер дека пред војната сакал да носи англиски одела. Тој, откако го прегледа италијанецот од горе до долу, забележа дека се чини дека ја задржал оваа навика. Единици за падобранд првите обиди за создавање воздушни трупи беа направени во Либија. Неговиот тогашен гувернер, теоретичарот на воздухопловните сили Итало Балбо, формираше мала единица војници од колониалните единици. Овој либиски падобрански батальон, воздушни пешадијци, е создаден во 1938 година. За време на обуката, претрпе големи загуби поради несовршеноста на тогаш користениот падобран Д-37. Во 1940 година беше развиен нов модел на падобран. По ова, италијанците за прв пат имаа можност да ја користат оваа единица во битка. Втората единица, 1. Национален падобрански батальон на Либија, беше формиран во 1940 година. Во јануари 1941 година, двете единици, бројеки околу 850 луѓе, беа назначени како копно-тонино мобилна група за да учествуваат во одбраната на Дерна во Либија. Развојот на воздушните сили започна во 1940 година со појавата на првите три италијански батальони формирани од карабинери. Еден од овие батальони беше испратен во Северна Африка во јули 1941 година, каде што се бореше како копнена единица и имаше добри резултати. Потоа, батальоните продолжија да се формираат од воен персонал на други единици. Тие беа наменети да се користат во планираната инвазија на Малта. Екипаш на лесниот митралез Бредама 1930 во Северна Африка. Првиот број го прикачи амблемот на Вермахт, тропскиот шлем на Африканскиот корпус на левата страна од неговата наметка.
Многу италијански војници ги украсува своите тропски шлемови со разни надписи, па дури и за робија британски кокади. Сите тројца се облечени во сиво-зелени памучни кошули и светло-каки панталони, а веројатно и сиво-зелени намотки. Алексеј Иванов, специјално за ова инвазија е создадена Падобранската дивизија Фолгор, Молња, се состоеше од околу 5000 персонал, вклучувајќи ги и услугите за поддршка. Откако плановите за инвазија беа напуштени, дивизијата беше испратена во Северна Африка како лесна пешадија. Иако моралот на војниците беше до некаде подкопан со откажувањето на мисијата за која беше создадена и за која работеше напорно да се подготви, ова мала дивизија ја покажа својата најдобра страна во битката кај Аламел Халфа во август-септември 1942 година и има заработено добра репутација. Падобранците усвоија неконвенционални одбранбени тактики, а нивните бесстрашни контранапади беа многу успешни, иако чинеа големи жртви. Пониза мали битки, Фолгор учествуваше во незината последна голема акција, битката кај Ел Аламеин, и тогаш таа се бореше величествено, иако претрпе големи загуби, 1100 убиени, ранети и исчезнати. По ова битка, дивизијата практично престана да постои. Од преживеаните падобранци беше формиран 285 батальон Фолгор. Тој продолжи да служи за време на повлекувањето на трупите на Оската во Либија, иако наскоро остана само сенка од него. Сепак тој се бореше до падот на Тунис во мај 1943 година. Беше формирана и втора падобранска дивизија, Нембо, дожглив облак. Сепак, таа никогаш не го достигна нивото на обука што го имаше Фолгоре. Се користеше главно на Балканот за борба против партизаните. Плановите за создавање трета дивизија, Циклон, не беа спроведени, бидејќи Италија се повлече од војната во 1943 година. Тропска униформа за падобран. Главната униформа на дивизијата Фолгор се состоеше од шаблонот каки сахаријана од 1941 година, претворен од стандардната шема. Недостасува отворите за копчиња. Лабавите панталони беа адаптирани од тропски шаблон на каки користен во Етиопија во 1935-1936 година. Користените чевли беа високи падобрански чизми со гумен ѓон, специјални челични шлемови со многу тесни рабови, зајакната внатрешна обвивка и ремен во форма на и беа развиени за падобранците. Овие шлемови беа од два вида, моделот од 1938 година и моделот од 1941 година, кој беше опремен со заштита за носот. Во Северна Африка, персоналот на Фолгоре ја носеше оваа униформа во комбинација со стандардна тропска облека, како што се шлемови. Падобранска дивизија Фолгор, 1942 година, дивизиски генерал Фратини, 186 и 187 падобрански пешадиски полкови, по 3 батальони 185 падобрански артилериски полк 8, јуришен инженерски батальон Италијанската африканска полиција Италијанската африканска полиција, Полиција делла Африца Италијана, ПАИ, беше специјална сила дизајнирана да ги извршува полициските функции во сите италијански колонии во Африка. Организиран во 1937 година како составен дел на армијата, овој елитен корпус беше опремен и обучен на највисоко ниво. Тоа беше една од најподготвените италијански воени организации. Многу војници на ПАИ беа опремени со мотоцикли, а голем процент од персоналот беше вооружен со автомат ма 1938. ПАИ регрутираше и етнички италијанци и домородци. Во исто време, црните војници го сочинуваа мнозинството. На почетокот на војната, ПАИ броеше 6345 мажи во Италијанска Источна Африка, од кои 4414 беа домородци. Во Либија имало 1327 полицајци, од кои 732 биле локални жители. ПАИ одржуваше висока дисциплина во своите редови дури и за време на колапсот на Италијанска Источна Африка. Таа можеше да одржува ред и смиреност во главниот град на Етиопија Адис Абеба за време на влегувањето на сојузничките трупи. ПАИ чинови, соодветни чинови во армијата Алиево гвардија, стражар приправник, војник гвардија ди полизија, полициска стража, каплар гвардија с целта, постар стражар, виш каплар вице-бригадиер, вице-бригадир, наредник бригадиер, надзорник, виш наредник аспиранте инспекторе, постдипломски инспектор, кандидат инспекторе Агиунто, помошник инспектор, втор поручник инспекторе, инспектор, поручник примо инспекторе, прв инспектор, капетан инспекторе капо, главен инспектор, майор вице-квестор, вице-квестор, подполковник квесторе,
Куестор, полковник инспектор генерира, генерален инспектор, бригаден генерал Цапо делла полиция делла АИ, началник на полиция на Италианска Африка, генерална дивизия колониални сили, 1940-1943 година. Италианската армия организираше домородни единици низ италианските колонии во Африка, а војниците од Еритреја и Либија беа широко вклучени во војната со Етиопија од 1935 до 1936 година. На почетокот на Втората светска војна, домородните војници формираа значителен дел од италианските вооружени сили и во Северна и во Источна Африка. Од 256.000 мажи кои ги сочинува италијанските сили во Италијанска Источна Африка на почетокот на војната, 182.000 беа црнци. Во Либија, од војници регрутирани од локалното население, беа формирани две дивизии од по 7.000 луѓе, Либиската мобилна група и многу единици подредени на командата на Сахрави, кои беа дизајнирани да обезбедат заштита на пустинските региони. Повеќето од домородните војници беа изгубени за време на борбите во Либија во 1940-1941 година и во Италијанска Источна Африка во 1941 година. Меѓутоа, некои либиски единици продолжија да служат во Северна Африка. Тие патролираа по јужната пустина речиси до крајот на кампањата. Видови колониални трупи Италијанската колониална армија беше екзотична мешавина од единици подигнати во Либија, Еритреја, Италијанска Сомалија и новоосвоената Етиопија. Либиските сили беа поделени на пешадија, мехаристи, трупи со камили, савари, редовна конјаница, спаги, неправилна конјаница и сахарски групи, моторизирана пустинска пешадија. Војниците регрутирани во ИВА вклучува еритрејски, етиопски и арапско-сомалиски трупи, како и сомалиската пешадија регрутирана од локалните племиња, дубати, полуредовни крајбрежни компании. Неправилна пешадија, организирана во мали единици, банди, бенд, во Еритреја беа формирани до 16 конјанички единици или ескадрили. Некои од овие единици се истакнаа за време на самоубиствените напади врз трупите на Комонвелтот за време на битките на ИВА во 1941 година. И во либиските и во источноафриканските единици има офицери, а некои од нивните подофицери префрлени од италијанската колониална пешадија. Моторизиран артилериски поручник го скенира небото, подпирајќи се на 8-милиметарскиот тенковски митралез Бредама 1938, поставен на неговото возило. Носи сахаријана со црни прерамки на рамо, жолто-портокалова цевка што покажува дека припаѓа на артилерија, светли шорцеви во каки, бустина и кафени кожени сандали, практична униформа добро прилагодена на пустинските услови. Колониални униформи, 1940-1943 година. Италијанската колониална армија влезе во војната облечена во прилично екзотични и живописни униформи. На прв поглед таа беше посоодветна на полигонот отколку на бојното поле. Многу од поживописните и понепрактични детали наскоро исчезнаа, а за време на вториот дел од војната домородните војници главно носеа каки кошули и шорцеви. Како што војната се одолговлекуваше се повеќе и повеќе, регрутите имаа се помалку шанси да добијат каква било униформа. Има фотографии на кои се прикажани неправилни банди на брзина формирани во ИВА. Тие покажуваат дека многу војници носат свои цивилни памучни наметки, шами. Среќните италијански воени затвореници од 20-от пешадиски полк на моторизираната дивизија Тренто се насмевнуваат на камерата низ бодликавата жица. Сите носат бисти во светло каки боја. На нив се прикачени ознаките на пешадиската единица, на кој едва и може да се забележи бројот 20 издлабен од метал. Сите на сликата носат добро излитено камицијото сахаријано. Двајца од нив имаат бели ленти со црвен крст на ракавите. Може би тие се уредници. ИВМЕ 13027, капи состав на колониалната бригада, 1940 година 4 пешадиски батальони 4 артилериски батери 2778 воени лица од сите чинови 72 лесни, 26 тешки митралези планински пиштоли 16x65 мама 9 автомобили 527 коњи и камили наметките на колониалните војници на почетокот на војната варираат во зависност од националноста и религијата на нивните собственици. Либиските единици во основа почнаа да се борат во нивната национална покривка, такија. Тоа беше фес од темно-црвен филц со долга сина ресичка. За време на пустинските борби, либиските војници обично обвиткувале ленти од ткаени на околу нивните такии.
некои извешта и велат дека тие ги користеле нивните шарени појаси како слични ленти за глава ако немало друг соодветен материјал, војниците на Либиската пустина, како што се единиците со камили и моторизираната пешадија, носеле разни видови турбани, кои првично биле бели или светлокаки, домородните војници од Еритреја, Сомалија и Етиопија обично носеле високи феси познати како табусци, тие беа сошиени од црвен филц, на дното беа прикачени ресни обоени во батальонски бој, честопати, на табуски се ставаа корици во боја на каки, сепак, и по почетокот на војната, многу војници продолжија да ги носат непокриени. Табуск, многу почитуван од домородните војници, исто така беше место за ознаки, на него беа прикачени знаци што укажуваат на должина на службата, чини заслуги, например, за стрелање. Кога беше предложено табуски да се замени со италијански бустини, тоа не предизвика никаков ентузијазам, благо кажано. Иако вторите беа попрактични, во главите на домородците тие не одговараа на статусот на војник. Војниците регрутирани од муслиманските племиња во Сомалија, како што се дубатите, бели турбани, носеле, како што покажува нивното име, турбани кои првично биле бели, а подоцна и каки. Јакни за време на војната, италијанските колониални трупи користеле три вида туники. Тоа беа, јуба, гиуба, модел 1929 и две верзии на колониалното цамициотто сахаријано, цамициотто сахаријано перцолониали, произведено во две верзии. Пред 1940 година и модел 1940, моделот на туниката од 1929 година имаше низок стенд-ап јака. Другите две јакни беа слични по стил на оние што ги носеа трупите на метрополата. Иако ниту еден од овие дизајни не вклучувал ознаки на јаките, од април 1939 година на либиските трупи им било дозволено да го носат националниот италијански симбол, звездата на Савој, како знак на нивното ново стекнато италијанско државјанство. Тунис, февруари 1943 година. Војници од неидентификувана италијанска пешадиска единица се наредени за преглед. Сите се облечени во сиво-зелени туники од моделот од 1940 година и шлемови од моделот од 1933 година. На сиво-зелен кожен појас висат торби со патрон. Овој начин на носење лични кебиња не е сосема вообичаен, во ролна. Може би на тој начин ги заменуваат ранците во кои војниците ги носеа своите лични работи. Мажите на сликата припаѓаат на една од дивизиите донесени од Италија во обид да ги зајакнат силите на оската што го држат постојано се намалува тунискиот мост. Библиотека Роберт Хант, панталони и чевли видовите на панталони што ги носеле колониалните трупи варирале во зависност од националноста на војниците. Вообичаено, либијците и еритрејците носеа широки панталони, додека сомалијците носеа широки шорцеви. Ова правило, како и повеќето други правила, не се почитувало секогаш. До последниот период од источноафриканската кампања, домородните војници главно се префрлија на шорцеви, и панталоните и шорцевите обично се носеле со облоги од каки волна, кафеави кожни гами, како и во трупите на метрополата, ги носеа војниците на некои моторизирани единици. Кафеавите кожени сандали беа омилени обувки за колониалните трупи. Тие ги носеа и либиските и источноафриканските војници. Освен сандали, либијците носеа и кафени кожени чевли, кои официјално не беа дел од армиската униформа. Многу војници воива одеа боси, ова беше вообичаена практика. Нивните стапала беа толку груби што не им требаше дополнителна заштита. Но, дури и кога се боси, аскариите обично носеле облоги за да ги заштитат своите подколеници од трњето на трнливите грмушки. Појаси на батальонот секој колониален батальон имаше свој тип на појас, чија боја беше единствена и укажуваше на членство во одредена единица. Овие појаси може да бидат или еднобојни или да имаат ленти, хоризонтални и вертикални, види табела. Како и обоените појаси на борбените единици и помошните гранки на војската имаа свој карактеристични бој, санитарниот кор, бел, артилерија, жолта, саперси, виолетова, марински корпус, сина, автомобилски трупи, кафеави, снабдувачки кор, бели и сини хоризонтални ленти, ознаки сите колониални војници од Либија, Еритреја и Сомалија имале ист систем на обележија до 1941 година. Тие беа лоцирани на големи одстранливи шеврони, прикачени на униформата во пределот на рамената. Покрај означување на воениот чин, шевроните содржеле и информации за време траењето на службата, како и значки кои укажуваат на воената специјалност, снајперист, буглерит.
Во декември 1941 година, ознаките на либиските трупи биле сменети, шевроните станаа помали по големина, сега тие беа прикачени директно на ракавот, звездите што укажуваат на воен чин беа поставени и на такија, меѓу либијците, и на табуска, меѓу еритрејците, над кокадата. Бројот на години поминати во воена служба беше пренесен со бројот и бојата над звездите зашиени на шевронот, види табела. Војници од екипажот на 20 милиметарскиот противвоздушен пиштол Бреда од либиските моторизирани единици на групата Сахара, италијански офицер го испитува небото со двоглед. Овие мобилни единици беа повикани да ги чуваат крилата на италијанската војска во пустината и беа една од најдобрите домородни единици. Сите носат лесни каки турбани, широки туники и панталони. На војникот што стои лево, јасно се гледа појас во боја на батальон. Шеврон е зашиен на ракавот на војникот кој седи во преден план. Ваквите шеврони, заедно со звездата Савој, беа воведени во 1939 година, кога либијците официјално добија италијанско државјанство. ИВМХУ 28380, лична опрема. Личната опрема на колониалните војници се состоеше од појас со торбички или бандаж, и двете беа направени од кафеава вистинска кожа. Повелбата од 1929 година пропишува да има појас и торбички исти како во метрополата, но не од сиво-зелена кожа, туку од кафена боја. Општото правило, иако не е официјално воспоставено, беше да се носат 4 торбички наместо 2. Бандолиерс постоеле во неколку варијации. Најчестиот модел беше појасот за касети модел 1891 со 2 џебови. Кафеавите кожени појаси од австрискиот модел со 4 торбички беа вообичаени меѓу неправилните трупи како што се дубатите. Носител на бојата на колониалната 14-та конјаничка група во Гондар воива, 1941 година. Ова беше последната италијанска база што продолжи да се спротивставува на британците. Стандардниот носител е облечен во колониална униформа од 1929 година со ниска јака и, очигледно, широки панталони. Неговата покривка е лесен каки турбан. Стандардите на родните единици не беа од италијанските национални бои. Овој стандард е веројатно во боите на батальонот. Обрнете внимание на сликата на черепот и вкрстените кривини на турските сабији. Под него е мотото: «Ела морте а паро а паро», смртта ги прави сите еднакви. Марко Новарезе, тие беа наменети за патрони за австриската пушка Манличер Ма-95. Пушките од овој систем беа примени од Италија во 1918 година како репарација. Тоа беше застарено оружје, но Италија немаше ништо подобро да вооружува такви единици. Махаристите имаа разни видови кафеави кожни ленти со големи џебови. Тие се носеа околу половината. Опремата вклучувала и платнена торба или ранец за чување лични работи. Меѓутоа, војниците од Еритреја и Сомалија ретко ги имале. Војниците сметале дека е под нивното достоинство да го носат собствениот багаж. Нивните предци имаа слуги за ова, кои ги носеа своите работи и оружје зад себе. Офицер со црна кошула, Северна Африка, почеток на војната. Тој е облечен во светло обоена каки сахаријана, под која се гледа неговата црна памучна кошула. Неговата покривка е кафеава бустина сошиена во приватниот сектор. Тој е сличен на моделот од 1942 година, но стигна до војниците во доцните 1930-ти. Овој модел има одстранлив визир. Над визирот е златниот амблем на 138 легија, која беше дел од дивизијата Маваса на 28 октомври, која беше поразена во раната фаза на непријателствата во Либија. Архива Витети, група Црвени стрели. Италијанската команда во 1942 година одлучи да создаде единица од странски доброволци, араби и индијанци, кои беа непријателски настроени кон Британија. На 10 мај, беше формирана група воени центри, РАК групамент од центри милитари, во која беа вклучени центарта, та центри, составен од тунижани, центари и центри од индијци, најчесто поранешни воени затвореници, и центара, а центри од араби и судански воени затвореници. Сите три дивизии беа разредени со италијанци кои живееа на една или друга територија. Персоналот на групата вклучуваше 1200 италијанци, само 400 индијци и 200 араби. Во август 1942 година, групата беше преименувана во групата Црвени стрели, РАК групаменто Фрец Церосе. Ова име беше почит на шпанското искуство на италијанскиот командант. За време на граѓанската војна служел во дивизијата Црни стрели на италијанскиот волонтерски корпус. Групата се состоеше од различни единици од типот на командоси.
мал број тунижани и еден вод индијци добија обука за падобран во Италија. По поразот на силите на Оската кај Ел Аламејн, индискиот контингент изгуби секаков интерес да служи во италијанската армија. Единствената група која беше подготвена за каква било битка беше така наречениот Јуришен батальон, составен од тунижани. За време на последните битки од 1942-1943 година, беше доделен на суперга дивизијата, Аскариус од 17-тиот, еритрејски, батальон во ИВА, 1940 година. Той носи висок фес, или табуск, со каки покривка. Црно-белата ресна која виси од врвот на фесот и појасот со црно-бели вертикални ленти го означуваат бројот на батальонот. На ременот има 4 кафени кожни торбички. Треба да се напомене дека кебето и тендата беа завиткани и ставени попречно. Марко Новарезе. Волонтерите носеа италијански тропски униформи со отвори за копчиња од национални бои. Индијците има жолто-бело-зелено, тунижаните црвено-бело-зелено, арапите црно-бело-црвено. За време на постоењето на групата воени центри, индиските и арапските доброволци носеа и шеврони во облик на штитот национални бои на ракавите. Кога името се смени во црвени стрели, беше воведен единствен амблем кој се носи на ракавите и на главите. Тоа беше слика на три црвени стрели кои пробиваат црвен круг, чиј центар беше црно или каки, врамени со ловоров венец. Тунижаните и арапите како наметка го користеле моделот бустина од 1942. Индиците, кои сите биле сики, носеле каки турбани. Италијанците доделени на црвените стрели ги носеа своите стари отвори за копчиња со амблемите на специјалните единици. Последните беа прикачени на ракавите на туниката и предградите на моделот од 1942 година или беа обложени на челична кацига со боја на песок од моделот од 1933 година. Тунискиот падобрански батальон, кој учествуваше во борбите во Северна Африка, носеше амблеми на падобран на позадината на дупките за копчиња во национални бои. Ви благодариме што ја преземавте книгата од бесплатната електронска библиотека Royal Libru. Http Royal Libru оставете преглед на книгата. Http Royal Libru Comment Goet Filip Италијанска армија 19.401.943 Африкански и театр военних действи Хатамаласите книги на авторот. Http Royal Libru Аутхорд Голет Филип Хатамала Белешки 1 Германија беше првата што ги загуби своите колониални поседи кога беше поразена во Првата светска војна. Уште порано, Шпанската колониална империја пропадна. Прибл, ед, 2 генералот Вилијам Плат, 1885-1975, служел како командант во Судан од 1938 година. Во 1941 година станал командант во Еритреја, а потоа служел како врховен командант на командата во Источна Африка до крајот на војната. Прибл, ед, 3 генерал полковник Алан Канингам, 1887-1984, беше префрлен од командата на 15-та дивизија на командата на командата во Источна Африка во 1940 година. Во 1941 година тој командуваше со британската 8-ма армија во Северна Африка и беше повикан во Англија во 1942 година. Прибл, ед, 4 Хајле Селасија и 1892-1975, стана Негус, император, на Етиопија во 1930 година. Ја водеше борбата против италијанските освојувачи. Соборен во септември 1974 година и убиен во август 1975 година. Прибл, ед, 5 генерал Луиджи Фруши, роден 1879, во 1939-1941 година бил гувернер на Амхара, а во 1940-1941 г. во исто време и гувернерот на Еритреја и командантот на војската на Еритреја. Во 1941 година бил заробен од британските војници. Прибл, ед, 6 генерал Пиетро Газира, 1879-1953, во 1929-1933 година беше министер за војна. Во 1938 година бил назначен за гувернер на Гала и Сидама, Етиопија, а во 1940 година и командант на 24-та дивизија. Во 1941 година, Газера ги презеде должностите на генерален гувернер на ИВА, но истата година беше заробен. Прибл, ед,
7 генерал Джулиел Монаци, 1879-1971, во 1939-1941 година беше заменик гувернер на ИВА. Во исто време, во 1940 година, той служел како командант на Источниот, а во 1941 година на Западниот воен округ на ИВА. При Бл. Ед. 8 маршалот на Италија Маркис Родолфо Грацијани, 1882-1955, во 1936-1939 година бил вице-крал на Етиопија, а потоа бил отповикан во Италија, каде што ја презел функцијата началник на генералштабот. Во 1940 година, тој повторно заминал во Африка, каде што станал генерален гувернер на Либија и врховен командант во Северна Африка. Африка му ја уништи кариерата на маршалот. Дури во 1943 година, откако Мусолини ја создаде Италијанската социјална република, Грацијани повторно зазеде високи позиции во армијата. Тој стана министер за одбрана и командант на армијата на Лигурија. Белешка на уредникот. 9 подоцна унапреден во фелдмаршал, Арчибалд Вейвел, 1883-1950, бил врховен командант на Блискиот исток од 1939 година. Во 1941 година, по јапонскиот напад на Перл Харбор, тој беше префрлен како врховен командант во Индија. Во 1943-1947 година тој бил вице-крал на Индија и ја добил титулата 1, Ерл на Киренаика. При Бл. Ед. 10 односно, контролирана од колаборационистичката француска влада предводена од маршалот Анри Петен, седиштето на владата се наоѓаше во градот Виши од Делалиер. При Бл. Ед. 11 генералот Ричард О'Конор, 1889-1991, бил назначен за командант на Западната пустина во 1940 година. Од 1941 година, тој е врховен командант на британските сили во Египет. Во 1941 година тој беше заробен и ослободен само во 1943 година, при Бл. Ед. 12 за организацијата на пешадиските формации подетално се зборува во книгата Италијанска армија, 1940-1943 година, Европски театар на операции, 13 генералот Пиетро Малети, 1880-1940, сукцесивно командуваше со 3-та Либиска дивизија, Либиската група и конечно со групата Малети во 1940 година. Во декември тој беше убиен во акција. При Бл. Ед. 14 генерал Итало Гариболди, 1879-1970, во 1936-1937 г. служел како началник на штабот на вице-кралот на ИВА, а потоа командувал Соф Корпус, 1938-1939, 1939-1941 и 10-1941, армии бил заменик врховен командант во Северна Африка, 1940. Во 1941 година, тој го наследи Грацијани како генерален гувернер на Либија и врховен командант во Северна Африка, но истата година беше префрлен во резервите. Само во 1942 година Гариболди доби ново назначување, командант на 8 армија, која се бореше на советско-германскиот фронт. Од 1943 година бил во германско заробеништво. При Бл. Ед. 15 воздухопловниот корпус X, до неговото распуштање во септември 1944 година, беше командуван од генералот на воздухопловството Ханс Гайслер, 20.9.1940-31.8.1942, генералот на авиацијата Ото Хофман фон Валдау, 31.8.31.12.1942, генерал полковник 1 Александар 12 Хале, 3.1942-22.5.1943 и генералот на авиацијата Мартин Фибик, од 22.5.1943. При Бл. Ед. 16. 5-та лесна дивизија беше формирана во јануари 1941 година и префрлена во Триполи во февруари.
дивизията беше командувана от генерал полковник Йоханес Штрайх, 7-2-16-5-1941, и генерал полковник Карл Ботчер, от 16-5-1941. На 1 август 1941 година, 5-та лесна дивизия била реорганизирана во 21-ва панцирска дивизия, ПРИБЛ, ЕД, 17 формирана во ноември 1940 година, 15-та панцирска дивизия се бореше во Северна Африка до незиното предавање во Тунис на 13 мај 1943 година. 26.5.6.12.1941, генерал полковник Ервин Мени, 6.9.12.1941, генерал полковник Густав фон Фаерст, 9.12.1941 26.5.1942 и 25.80.11.1942, генерал полковник Едуард Красе 15.56, генерал полковник Хайнц фон Рандов 15.7.25.8.1942, генерал полковник Вилибалд Боровиц 11.11.1942 13.5.1943, ПРИБЛ, ЕД, 18 генералот Клод Очинлек, 1884-1981, останал во Африка до 8 август 1942 година, кога бил заменет од генералот Г. Александър. На 20 јуни 1943 година станал врховен командант на британските сили во Индија и бил унапреден во фелдмаршал во јуни 1945 година. ПРИБЛ, ЕД, 19 генералот Гастон Гамбара, 1891-1962, предходно командуваше Совији корпус во Грција. Во 1941-1942 година истовремено со командата на 20 корпус, тој служеше како началник на штабот на врховниот командант во Северна Африка. Во 1942 година бил преместен да командува со корпус во Словенија, а по создавањето на Италијанската социјална република ја презел функцијата началник на генералштабот во незината армија. ПРИБЛ, ЕД, 20 генералниот корпус Енеа Навариниа предводеше дивизијата Казале пред неговото назначување за командант на 21 корпус. Во армијата на Италијанската социјална република, тој го предводеше центарот за обука на единиците на специјалните сили. ПРИБЛ, ЕД, 21 Харолд Александър, 1891-1969, се борел во Бурма од декември 1941 година пред да биде доделен во Северна Африка. Од февруари 1942 година ја водеше 18-та армиска група, а потоа и 15-та армиска група во Сицилија. Од септември 1943 година, Александър е врховен командант на сојузничките сили во Италија. Во 1944 година го добил чинот фелдмаршал, а во 1952 година, титулата Гроф од Тунис. Бернард Монтгомери, 1887-1976, го доби чинот фелдмаршал во 1944 година, а титулата виконт на Аламин во 1946 година. ПРИБЛ, ЕД, 22 генерал полковник Јирген фон Арним, 1889-1969, ја водеше новоформираната 5-та армија на панцирите во Африка на 8 декември 1942 година и ја презеде командата на армиската група Африка на 9 март 1943 година. ПРИБЛ, ЕД, 23 маршалот на Италија Джовани Месе, 1883-1968, во 1941-1942 година командуваше со италијанскиот корпус на советско-германскиот фронт. Во 1943 година бил заробен од сојузниците, но по падот на режимот на Мусолини бил ослободен и набрзо назначен за началник на италијанскиот генералштаб. ПРИБЛ, ЕД, 24 терминот Сахаријана може да се преведе како шекер или шекерна кошула. ПРИБЛ, ЕД, 25 титула воведена во 1938 година специјално за кралот Виктор Емануел и Мусолини. 26 во конјаницата, како и во единиците наменети за патролирање и извидување во оклопни возила, апунтато. 27 најверојатно, цртежот е направен од фотографија,
иако без зачувување на надворешната сличност, на командантот на дивизијата Сирт, генерал Винченцо де ла Мура, 1888, тој командуваше со дивизијата од 1940 година до неговото заробување од британците во 1941 година, при Бл. Ет. 28 фасција е пакет од шипки врзани со кожни ремени со секира залепена во неа, во антички Рим, знак на казнената моќ на високи владини функционери. Италијанските фашисти го користеле ликот на фасците како амблем, од каде го добиле и своето име. При Бл. Лента.